Лимитка става да снимай его. Кажеш, ще имаш да кажеш бързо, че снимаме. Здраво, драги. Може бързи прашения две? Айде, и как три. Си? Какво помина на подкаст? Супер беше. Какво препоръчвам да? Да си дуета на подкаст. Така, че, да. До, че дойш трета сезона? И четвърта. Топ. И пет. Топ. Така и Македония. Маки, отваряме всекоя сезон. Така, нещо за край. Супер ста. Фала ви много. Фала ти тебе. Както ще ги приметите в сезона 2, нивото на продукция се има кренато на 100 пати и то е благодарение на нашето партнерство с Infomedia системи. Тие се погрижат за сите визуални и технически детали на подкастот, включвайки сценографията, осветлувањето, камерата и аудиото. То мене ми възможност да се фокусирам на тоа што најбитно на подкастот, а тоа е содржината на самиот подкаст. Ако планирате да започнете свој подкаст или било каква видео содржина, јас срдечно ви ги предлагам Infomedia системи. Јас сум лично презадоволен на нивната услуга. Заедно со нив работевме да криеме додадена вредност за нашите гледачи, така што ако одите во линкот под видеово и го пополните нивниот формулар, може да добиете 20% ваучер за било какво снимање со нив. За Brainstar мислам дека не треба некој посебен вовет, тие се на пазаров само 8 години и во тоа време стана лидер во образованието во Македонија. Јас со Петар, кој што е основач на Brainstar, имав прилика се запознам кога дојде да гостува во сезона на подкастот и зборевме со саати на подкастот, но и надвор од подкастот и интимно се запознав со процесите на работа кои што тие ги имаат креирано во Brainstar, со што резултира во многу квалитетно образование за вработување. Јас можам со гаранција да тврдам дека тие се број еден центар за едукација во Македонија и како резултат на се тоа чест ми е да ги најавам како едни од партнерите за сезона 2 на подкастот. Во името на ова партнерство, ние заедно со Brainstar сакаме да креираме додадена вредност за гледачи на овој подкаст, така што за првите 10 гледачи кои што ќе кликнат на линкот под ова видео и ќе го пополнат нивниот формулар, тие ќе добијат 100 евра ваучер за било која академија во Brainstar. Native Team се платформа која што ја лично ја користам веќе подолго време, за која доаѓа до наплакање за услугите кои што ги продавам на интернационални клиенти. Ги имам пробано сите можни платформи која доаѓа за таа цел и можам со голема сигурност да кажам дека Native Team се најдобри која доаѓа до тоа. Ти имате милион други функционалности надвор од интернационални наплакања, за ако почнам да ги направувам ќе ни треба 5 минути промо видео, но главната работа што мене ме купи е токму ова овдека. Значи ова е дебитна картичка која што вие може да извадите преку нивната платформа која што е директно поврзана со вашиот дигитален парички на Native Teams и може да ги користите парите кои што ги имате заработено преку нив било кога и било каде. Друг момент битен што мене ми беше за да соработуваме заедно е тоа што ова е стартап кој што гордо го носи емблемот Made in Macedonia и ми беше многу соодветно да соработуваме нели со стартап Made in Macedonia и подкастот How to Make it for Macedonia, така што од огромна чест ми е да ги најам како едни од спонзорите за сезона 2 и со цел да креираме додадена вредност за вас гледачите, овозможивме за сите вас кои што ќе се регистрирате на нивната платформа и користејќи го промо кодот HTMFM ќе добиете 1 месец без пари користење на нивната платформа. Бизнес мрежа е платформа која што го олеснува пристапот до финансиски информации за било која фирма на локалниот пазар. Јас ги открив пенелку месеци и од тогаш немам престанав да истражувам конкурентни фирми на пазарот преку нивната платформа. Како некој што менаџира IT фирма, мене од екстремно голема корист ми е фактот што можам да видам какви моди на други IT фирми во Македонија. Тоа е екстремно едноставно за јас да го дознам преку нивната платформа. Друг корист кој што имам од бизнес мрежа е фактот што можам да имам интересни, брзо растечки и профитабилни фирми и луѓето кои ги менаџираат или се собственици на тие фирми. Со цел да имам потенцијално интересни гости за подкастот. Поради се тоа, мене ми е од огромна чест да ги најавам како едни од партнерите на подкастот за сезона 2. Во чест на ова партнерство решивме со бизнес мрежа да креираме додадена вредност за гледачи на подкастот и решивме нивната платформа да ја направиме бесплатна 3 месеци за сите вас кои што сте менаџери или собственици на новоосновано компанија не постари од 3 години. Се што треба направите е да одите на линкот под видеото и да го внесете при регистрација промо кодот HTMFM. Партнерството помеѓу MB Masters и овој подкаст мене ми е екстремно специјално затоа што тоа е мојата фирма. Последниве 3 години, како скоро секоја друга IT фирма тука во Македонија, ние скоро ексклузивно имаме работено со интернационални клиенти. Причината за тоа е затоа што тие интернационални фирми имаат значително поголем буџет од локалните фирми тука. Тоа за жал резултира да локалниот талент тука за развивање софтвер, кој што јас стварно верувам дека е од светски стандард, станува недостапен за локалните фирми поради недостиг на буџет. Затоа ми беше екстремно битно да пласираме продукт на локалниот пазар тука преку MVP Masters со цел да има возможност на локалните фирми пристап до софтвер од светски стандарди. Покрај тоа, за гледачи на подкастов, сакавме да дадеме уште поголема вредност, така што ако одите на формуларот кој што може да го најдете под видеово и го внесете кодот
HTMFM, може да аплицирате за 20% попуст екстра на този пакет и еднъж в 3 месеца ние ќе избереме една от тия апликанти и ќе му помогнем да изгради софтуер бизнес на светско ниво. Здраво, дечки! Денеска се дружавме со Драги Иванов. Драги е мој колега од средно. Студира в мисла генерација во Орце Николов. Той после Орце замина во Америка да студира во Беркли, еден од најпрестижните факултети за музика во цел свет. После неговите 5 години студирање таму, потроши една година работејќи за една од најпопуларните продукцијски куќи во Лос-Анджелес и потоа во 2019 се врати во Скопје и од тогаш продуцира музика за странски клиенти, но и заедно со локални музичари. Јас многу го почитувам него како личност, надвор од и од музика која што ја поминавме како тема на моавет во самиот подкаст, боревме и за животни теми, филозофски теми и мене беше екстремно интересен и поучен овој момент и се надевам исто ќе ви биде на вас. Уживајте. Ја се знаеме од средно. Yes. Бевме во иста клас. И таму се запознавме, та генерација сме. Yes. 94-95, така. Yes. You tell me. Да, прашај беше, не знам дали 95 или 94. 94. 94 си ти? Yes. Okay. Добро. Се сеќавам јас тоа што го спомнав и тоа кога пиевме кафе пред некој време, дека имаше една точка во средно, каде што нели ти знам дека аплицираше за Беркли и те примија и се тоа, ја бев кога ти дов на одмор и завшуваш, реков Драги, многу ти любо морам. Као ти сега на средно, знаеш што сакаш да правиш, кога правиш тоа, доби степенија, ќе фураш сега за Америка и така натака, јас тоа што сакам да го правам тотално, не знам, колкер со как ми е. И баш сакам да прашам чисто за тој процес на аплицирање за Беркли, бидејќи мислам дека баш токму тоа ти издвојува тебе од повеќе музичари тука кај нас, зашто ти си баш имаш формална едукација на високо ниво образование. Ме интересира ти тој процес, ми кажеш прво како дознам за таа можност, бидејќи мислам дека тоа кај нас проблемот и на за музичари, ама и за од било кој за кариера, бизнис, едукација, кај нас во Македонија ограничувањето е можностите. И се ти некако си нашол жичка некоја каде што си рекол, си видел, абе гле, ја можам да студирам во еден од добрите универзитети за музика во светот. Да, начинот како дознав беше преку другара Бене Милчев, што свирамо заедно Бен, и он отиде на Беркли исто така. Он ми кажа за тоа и чисто таму се роди интересот да видам што се треба да се направи за се стигне до таму. Да, знам дека изгледа доста страшно и онако како едно големо планине што треба да искачи за ти да стигнеш до таму, што откако отидов таму и откако поминуваш време и спознаваш и гледаш и други луѓе и се поред, сваќаш дека тоа е за нас од овде кога гледаме таму, а всушност тоа е уште еден факултет. Тоа е уште едно место кај што можеш да отидеш. И ако веќе на некој начин и ова дел да охрабрам некој, што може би сакал да оди, е дека најверојатно може да отиде. Поверојатно дека може да отиде, колку да не може да отиде. Беркли е познат по тоа што има направени луѓе тоа што биле таму и искочиле од тоа место и дефинитивно ви рекол дека е една многу плодна почва за било кој музичар што би сакал да се изгради. Меѓутоа не е толку престижно колку што може би ние го замислуваме само заради тоа што го гледаме од Македонија таму. Секако може би најголемиот момент е финансискиот момент, каде што да, имам дел стипендија, меѓутоа никогаш не би можел да го направам тоа сам. И знам дека и во моментов има луѓе што се таму од Македонија, што успеале да го направат тоа преку помош од Министерство за образование. Така да, има начини, само да, кај нас се може би наместо 3 препреки како за луѓето во Америка, но за нас се 6, да речем. Ама се прескокнуваат и се поминуваат. Така да. Како беше процесот на аплицирање? Тешко да. Беше влезе? И тоа е уште едно нешто. Сватив дека да, има многу поталентирани луѓе од мене што влегле таму или поталентирани, да речеме дека
по-долго време се спремали, по-долго време се фокусирали на тоа, заради тоа што ја ти знаеме као бевме ПМА, као учев три математики, ама во исто време и свирав, за разлика во Америка, кај што некој може да реши, знаеш, ке свирам од 12, да, и као нема ни, ќе завршам порано од средно, ама знам дека ова е тоа што сакам да го правам. Така да, да, има ти исклучоци, нормално. Име луѓе што се многу по-слаби, што успеваат да влезат. Секако, морам вајда малце да демистифицирам поимот Берглин, или као, од еден момент има 1% на луѓе тие што се Джон Мејер и Меган Трейнор и Чарли Пут и тана и тана. Тие са сите луѓе што завршили, или не завршили, били биле некој, не завршили. Да, некој биле, некој само на семестар, некој само на програма, не е. Ама сите поминала из Берглин. Нешто поминала, да. И тоа се супер, чик Кореја и кој све не, и тоа се супер, ама тоа е едниот процент што ја прави репутацијата на Беркли. А мисля така ги имаш 99% што го финансираат Беркли да може да бидат Беркли, Беркли. Така да има многу луѓе што се, да, како многу и дури би рекол, по-просечни музичари, што се таму и може би се на еден начин финансири за Беркли да биде тоа што треба да биде. Што може би малце брутално, ама после некој време така го размислав и може би само треба да го кажам. Така да, тоа е тоа. Процесот на апликација беше следен, се сеќавам дека беше јануари, четврта средно бевме. Има ран и доцен период на аплицирање, јас бев од доцниот. Аплицираш, или нормално има некои трошоци што треба да се покријат за апликација. За жал, во Македонија нема датуми за аплицирање на Беркли со аудиција и слично, заради тоа што едниот момент со Беркли мора да имаш аудиција, значи да те проверат колку си музички спремен. Затоа има во најголем дел на во најголем дел од во Европа во градовите поголеми, така Берлин, мислам дека има. Јас бев во Валенсија кој што се држат од во одреден период на годината аудиции. И треба да бидеш таму, може да си кажеш каде ќе отидеш, треба да се појавиш и имаш аудиција интервју. Аудицијата е чисто да видат на кој ниво си музички спремен, кај што мислам дека и таму е главниот момент како одлучуваат колкава стипендија ќе ти дадат, и после тоа имаш интервју. Што ми беше многу чудно, зашто тоа беше например нешто ново за мене, зашто има интервју, зашто ми прати интервју, кога сакам да бидам на факултетов. Али имаш убави моменти кај што те прашуваат прашање кои што убаво и тебе да спремаат за тоа да размислиш зашто вистински сакаш да бидеш таму. Што ќе правиш 10 години, кога ќе дојдеш, што ќе донесеш ти на Беркли, што сакаш да изведеш. И тие се убави моменти за секој студент, за било кое поле да седнеш да подразмислиш. Така да. Тоа се случи некада на средина на последното полугодие средно и до крајот, мислам дека беше 8 март, да, 8 март беше аудицијата, 31 март ми дадоа таков одговор, дека сум влезен, дека сум примен и дека треба само да кажам дека дали доаѓам, и после тоа имаше некој брутални 2 месеци кај што требаше да се полагаат англиски тестови, не знам што, заради тоа што бара специфичен, како беше, не специфичен, TOEFL бара, а ја имав нешто друго, како proficiency, не, или advanced имам завршувам, тоа не се важи, се мораше тоа е фолка, окей, ајде тоа, па најди смештај, најди ова, најди ова, тоа беше. Во принцип, од моментот кога знаев, веќе беше онака, the clock is ticking до септември, кога треба све да се среди, за можеш да стигнеш до септември, да почнеш со годин. Така да. Кога те примеа, колку беше, колку е школарината во Беркли? Солана е. Мислам дека со престој, со чисто на сите трошаци за престој за јадење, за такви работи, околу 6-4 долари годишно. Годишно. Да. А они не ти дадат целосна стипендија, да? Не, не, и ми дадат целосна стипендија, другиот дел го покри Министерство за образование. Кои се услови да од Министерство за образование за покри? Колку што ми текнува, беше за секоја година што ќе те платат, ќе треба да ви да работиш овде. Тоа беше едно што ми текна, другото е под некакви услови да представаш Македонија надвор.
been a long time. Така да, извини што не можам точно да ги кажам сите. Да, и секако ако веќе како се откажеш, мислам нека ли било што кога треба, не знам, кога два пати од сумата што ти ја дале да ја вратиш или нешто такво, што... Чако не се вратиш, треба да ги дуплираш парите што ги дале. Да, на нешто такво е. И 4 години беа тие студии, така? Технички, временски беа 4 години, иако ја завршив два смера, а тоа е 5 години да студира, бидејќи тоа доброто со Берклин имаше летни семестри. Така да, после... По третиот семестар натаму јас зимов по 3 семестри годиш. Така да завршив по 4 години временски, а технички завршив 5 години студии. Значи, те усвари едукацијава ти коштава $320. Тоа било едно целост. А Беркли ти покри пола, така? Не знам точно колку беше, да. Нама не имало целост на стипенд. Не, не, да. Добро, окей. Значи, тоа знај ја дека што ти сега скапа да го скапа било. Скапа било, да. И што вреш или што извлече на дутија 5 години во Америка? Прво како беше, нели, ја знам како в дека, сите знаеме како в дека на факултет, као можеме да критикуваме кога сакаме. Како беше 5 години у Бостон, у Беркли? Да. Сеќе? Целиот тој процес, нели, и студирањето, и живењето, и така. Да, да. Сеќе ти кажу. Ја и ти знаеме дека кога си урце, кога имаш теории, кога решаваш задачи, кога учиш и буваш и кога... На теоријата. Главно е теорија, нели кога. И мислам дека и така продолжува факултет од искуствата што сум ги чул, затоа што никогаш не сум го имал тоа искуство. И се сеќавам едно оно, од првите церемонии за како добре дојде на новите студенти и слично. Токашниот председател или деканот на факултетот ни кажа на многу моменти ќе се осетите како да сте во филмот Карате Кид. Дека ќе викаме како бриши на десно, бриши на лево, па со другата рака. И ќе ви изгледа абсурдно, ама ви како верувате не дека на крајот ќе скочите како целосни музичари како што тега. И на многу моменти ја знам колку пати сум, кога сум плачал, што сум бил како не учам ништо, што е ова, знаеш, што те вадиат памет со темпото кое што ние тука студираме и учиме, ушто во средно и сосетив дека од возење 200 на саат, се успорив на 30 на саат на учењето. Затоа што беше многу попрактично отколку што беше теоретски. И во устаа цела паника, секако се од таков сум као одличен ученик, сум цел живот као се завршував. Често знаев да бидам во паника затоа што бев као што е ова? Знаеш, као ова не учам ја ништо, не сум научен нешто, знаеш? Али ти викаат као еве ти проект, направи ова. Аха, добро, ајде, овој проект, ова. Аха, еве ви малце теорија, ај сега направите аранжман. Ај, знаеш, као, малку по малку, ти не осекеш, знаеш, као, баш онака, ај, на десно, ај на лево, на крај искачеш и знаеш карате, знаеш. И се сеќам, кон крајот на студиите бев као, чека малце, сори, знам како ова добро. Знаеш, и мислам дека разликата главна помеѓу нашата едукација овде и таму е таму, вистински се осетив дека јас имам доволно и пракса на она under my belt, кај што е како се осекам дека како сум го правил ова, како сега некој да ми побара, знам како да го направам, не е како само у теорија, знаеш, како за направиш песна треба да имаш тапани бас и гитара, како не е, мислам, терекирам, ама не е само како така да си мислам јас на јаве како се прави песна, туку како сум направил 10 песни, 15, 100, колку и да биле, сум почнал кој знае колку идеи. И кога имам веќе она материјал со кој што можам да работам, не е баш она. Е па добро, ја сега ве научивме, сега тек сега ќе почне вашето искуство работа, знаеш? Тоа беше едно нешто што мислам дека тоа најмногу се исплаташ. И уште еднаш ќе кажам дека е плодна почва кај што секој може да расте. Значи, ако јас имам амбиција да завршам два факултета, два смера, и да работам таму и плюс да најдам луѓе со кои што сакам да работам и да правам музика, дозволам. И ако решам дека последниот семестар малце лудо од моја страна,
Дека ќе спијам само 3 сати и од 12 до 6 сати за Байлер ми се отворени студијата и можам да обам во студио и да работам, I'll take it. Као, плодна почва, као, прави што сакаш. Треба. Да. Така и треба би. Yes, мислам дека. Добро тоа за студиите, а општо 5 години живот во Америка, што мојат као, најака, јас од друг живот би сакал, ја тоа го поминам, као, не знам, барам така ми е некако, боже, ја го романтизирам, као, го изгузи тоа или ти спиеше 3 сати сите 5 години и само беше студио? Не, напротив. Да, ајде да почнеме од тоа, мислам нека и многу често, најверојатно заради тоа што се осеќав дека сум добар студент и на моменти дури се осеќав дека, нели, она со 200 на сат, со најднаш на 30 на сат, јас се осеќав дека некогаш факултетот е најлесното нешто што треба да го направам. Дека кога, тоа, може би тоа беше единственото нешто што као, беше као на safe place, као што јас се осеќав удобно, као што знаев како да го направам. Има правила на игра. До некаде, да. И тоа беше, да, као, тоа беше еден момент кај што дури, знаеш, и некојаш знаеме ние да се, нели, као, имаш проблеми, као, сакаш да ги игнорираш, пидеш, правиш нешто друго, као, некојаш ми било, као, ќе се фрлам у работа уште повеќе, само да не го мислам проблемот, што мислам нека Беркли и факултетот и, као, луѓето со кој што работав таму, као, беа тој safe place, а за животот, мислам нека уште еднаш би поминал низ тие 5 години за да пораснам како човек, како што мислам нека пораснав овие претходни 5 години. Поточно 5-та година што веќе сум бил во Америка. Дали ти е... Сакаш да кажеш дека толку, дека многу пораснал тие 5 години, сакаш да. Би поминал уште 5 такви години, да го имаш тој раст уште еднаш. Да. Тоест, да. А што се случи? Што се случуваше некој во тие 5 години за да имаш толков раст? Да, мислам нека едно е као, едно нешто што го сватив е као, Америка не те чека, туку ти ја чекаш Америка. Што значи тоа? Тоа значи дека ти си као, леле, романтизираш као ќе биде кога ќе отидеш таму. И дека као најнаш, као сите тебе те чекаат и дека ти, нели, као црвен килим ќе ти постават или што и да е. Тоа е прво нешто, значи као не, на никој не му е гајле. Као, тоа е многу добар момент за его и за се, пошо е убав. Као, онака, седи мирен, што се мислиш ти. Втора, која некој работи шо, може би сега на 29 би ги размислил кога би требал прв пат да отидам, ама тогаш, као тинејджер, као си размислил нашо, као колко јубо, сите лоши ствари ќе си ги оставам овде и као кидам таму и ќе бе најболја на цел свет. И со тоа забораш дека не оставаш само лоши ствари, се оставаш овде. И воедно, уште еден клуч што го прочитав пред некој време, единствениот мир што го носиш на планината е мирот што го имаш во тебе. Што значи, као сите несигурности, сите работи што ти мислиш дека тука ќе ти останат и ќе отидеш таму и најнаш ќе бидеш друг човек, кој ќе го отвориш куфарот, таму се тие. Као, тие се работи што као, вајда, јас не ги размислив до тој степен и ги сватив кога го поминав тоа. Дека, буквално, од, чисто го кажам тоа, као, од облеката. До вчера ти мирисал вака облеката и као си бил навикнат и тоа ти бил дел од идентитетот и сега одиш и не мирисаш веќе така и као тоа ти прави као кој сум јас. Знаеш, као мали такви работи, као нема тој кормфлекс што си го јадал до сега пример. Свегаш и као нема битлско млеко. Као, мора и на почетокот е страшно зашто си као што да правам. И воедно има многу избор. И за мене тоа што ми помогна бев као, да бе, нема персил и нема битолско млеко, ама можам да си одберам нешто што многу ми се сви јовди, као да сватам дека као, можам да ги сменам тие работи во секој момент и дека воедно као, да, можам да си дозволам тие да станат идентитет, дел од мојот идентитет, а може едно само да бидам толку као, отргна, не отргната тие страна, туку као да го кажам, као да бидам помалку приврзан за такви работи, дали воопшто да бидеш приврзан за такви работи, кај шо дека ти како човек не си работите шо ги носиш и не си работите шо ги пиеш и јадеш и
переш и не знам шо и да. И тие се некои лекции шо до тој момент мене не ми беа нададени. И мислам као смешни работи, као секој се зезам за тоа, али цел живот и као Жуеле, немај бос по плочки да идаш. Знаеш, и као сум као, никош не сум модал бос по плочки, да идам, како бос по плочки идам, знаеш. Као некои такви глупости, знаеш, шо најверојатно би се десили на секој друг, не мора не да биде толку, така ти треба да идеш у Америка, можеш едноставно да се отселиш од дома и да видиш како е, знаеш, као. Али, за некој шо е 19 години, шо само завршил средно и као, бил прилично као, така затворено у сето тоа шо го правил, бајдо. Као најнаш ти е така еден голем шамар за сите тие работи, и као, знаеш, од почеток пријатели, од почеток врски, од почеток, од почеток, од почеток. Секако и ги имаш луѓето шо се дома, ама колко и да има Skype и си ти работи, као физичката дистанца си прави, као чисто и кога си веќе на толку одалечено, као временските зони си го прават својата, ја докога завршам со денот веќе 12 ова. И со кој ќе правам ова? Као луѓето си легнува, знаеш. Така да, тешко е малце и тој момент да го врзаш. Така да, си носи тежина, дефинитивно, ама ако секако, нели, како гледаме на работите, ако ги гледаш као шо можам од ова на научам и нешто се усекам лошо во себе, како да би е по-добро, зашо ова вака ми прави мене, чисто ради ситуациите надвор што се случуваат, можеш полека да растеш. И знам дека за мене беше тоа, ке шо бив као, имам 10 лоши дена и после имам еден добар ден и после тоа имам емотивно зборам. Инако си тераш факултет, се тоа е супер, ама едноставно кога се усекеш тажно. Е, тоа ќе те прашав, шо значи лош ден? Па, не знам, во тој момент сега размислам, што долго време нам размислувам. Например, има интересен момент кај што носталгија траја одреден период. Например, за мене траеше, знам дека чувствував многу првиот семестар, се вратив после првиот семестар, и се усекав дека, еј, па знаеш, и не е толку лошо. Зашо не е толку лошо, па... Не е толку лошо каде? Или не е толку лошо да бидеш таму? Не е толку лошо во смисла кога не е толку променато. Знаеш, као, само 3 месеци сум отидан и сега се вратив и као, другари, ве мисля, тука се е кул, уша сме тука. Окей, као, па може овака ќе проложи. Знаеш, и као, некој утеха, ама додека си тие првите 3 месеци, тие носталгија, чудно чувство, мислам дека уникатно, единствено чувство е, као, знаеш кога си носталгичен. И после тоа се враќаш и ти треба малце време и знаеш кај како таман се навикнав со луѓето, сега си се вратив, со пак си се видов со моите и сето тоа. После пак се враќаш, пак ти треба некој 2 недели кај си пак ме удира, знаеш. Се вратив вториот семестар, беше мај. Се вратив и сватив све се сменил. Ново беше како clean cut, како претходниот пат ништо не беше сменато, сега веќе е како смената. Вика. И сега? Кога се врати беше сменато сега? Да, значи септември до декември беше првиот семестар, декември се вратив, имав некој... И шо беше сменато? Веќе сите си имаа фатано свој друг пат, као другарите од средно... Те заборавја тебе тоа стаја. Не за заборавање, наставно као животот продолжува, као зашо се лјутиш, као и аз сум донал одлука да идам во Америка, не можам да им се лјутам на луѓето што решили да си го продолжат животот, мислам, као тоа е тоа. Секако, као пак е се окей, ама едноставно ја усекаш таа дистанца веќе, као си поминал 6 месеци, као што тебе животот ти се превратал на упачки, така? На нив им се сменил, може би помалку драстично од твојот, ама пак им се менува, као почнале факултет, во други средини се, и сега и аз го гледам на еден начин светот, малце поразлично од колку нив, и има дискрепанца, као се усекаш дека не гледат малце поразлична реалност, знаеш? И тука станува малце тешко и мислам дека после носталгијата тешкото ми стана кај што беше не припаќам ни таму ни овде. Ме разбираш? Да. Доволно си сменат за дома, а доволно си чуден за таму. Сика. Таму немаше голема група на интернационални студенти? Имаш, да. Ама сите си доаѓа со своја као екипа. Своја позадина. Не, своја позадина. Јас лично во тој момент и начинот на кој што ги гледав работите, за душа, као, колко имав првиот семестар само една македонец.
знаев имав во, во... некако избегнував Балкан во глобала, вајда бев жеден и, и повеќе заинтересиран за да усетам малце поразлично, зашто се осеќав дека в која поентата па ти идеш, да идеш на другиот крај од светот и пак да завршиш, знаеш, mm. Што се случува, знаеш, зашто си в Америка, пак као mm. си во, во твоето и као си заглавен, вајда, до некада, не знам. И бев волен да, да пробам и да, имав од секаде од светот другари и сето тоа и, и со некој многу, многу близки и некој подалечен, ама пак. Ама пак го осекаш она, некој културни разлики во смисла, не знам, како се однесуваат као меѓу пријатели, пример. Као, сега конкретен пример не ми доаѓа, ама као некој мали во односот, например, кај нас е, е кој си кај некој дома инста неколку луѓе, као, како кажеш, идечки, ја се јас ке сидам, си да се, ај, кај ке седи, кај, шуша пет минути, ја ке сидам, знаеш, као, и те, раз, те разубедуваат, као, на крај, најверојатно ќе останеш, ќе поседиш до крај, иако си бил скапан и уморен и си сакал да сидеш, зашто чисто си сакал, не дека не ги сакаш нив, едноставно сакаш дома седиш. Hmm. Кај нив таму беше као, стану и сиде као, не, и, и да му кажеш, те гледа као, шо ти е тебе, нема ми кажеш дали да останам, као ја ти решив ке си одам, чао. Hmm. Тоа е тоа. Некои такви моменти, шо може би на нас би не повредиле која сме надвор. Од, например, живеш во Америка, тоа ти се случи, си као, не ме сака овој. Као не ми е другар. Не предаде. Да, не знам. Така да, да, као... И, и кога се адаптира од... Кога стана, ти стана окей таа ситуација? Мислам дека не се, не се адаптираш. Никогаш? Па, мислам дека да, не. Мислам дека само прифаќаш кој си повеќе. Добро. Знаеш? Сваќаш дека има работи од овде што си ги сменил, начин на кој што функционираш. И... Едноставно така функционираш и окей. Има работи што си ги зачувал од овде, затоа што според тебе се вредни. И ги чуваш. Mm-hmm. И едноставно е вајда некој уникатен микс од таму и овде. И едноставно работиш на тоа, на ти сам доволно да се сакаш сам себе, за да бидеш окей, затоа што мислам нека е и, и греф и, и еден вид на не знам дали е враќање наназад, али е еден вид на на са, англиски ми доаѓа, ама не ми доаѓа на македонски. Undoing. Само биди спремен на TikTok да те хейда. Знам, па и, и за тоа ги имам, ми текне и искрено, искрено многу сакам да, да можам секојаш, ако се правим обед, да правим обед на македонски, тоа ми е цел. Али као, као си, си направил работи, сега и одработуваш работата. Као, се, као да, зашо си ја работил на прво место? Ме разбираш? И... И воедно се работи заради тоа што као тука, така се функционира некој аспект, точно конкретен избор, е, пример ке ми простиш, ако ми текне, ке ти кажам. Ама, например, си видел дека таму може би поубаво функционира начинот на кој што они тој аспект од нештото го прават. Така? И ти викаш, ова е добро. Пошто си видел како прават индици, си видел како прават американци, корејци, Јапонци, Кинези, си видел различни култури како го прават и викаш кај, од сите овие шест култури индици ве најболје го прават. Па дај ке си го присвоам, така, као кул. И сега доаѓаш и македонците има не друг начин на, на тој еден аспект на правање на работата и сега ти пробаш на тој поефикасниот, може би по-убав, по-добар начин, може би за тебе го правиш и сега сум го, си си го прифатил како дел од твоето постојање и работење, сега да се навратиш назад и да го прифатиш пак македонското ми е малце чудно. Кога мислам дека усвари тоа е најголемото богатство што може да го имаме, да, да учиме од, од различни култури за видиме кој најубаво го прави. Се слагам и тоа е, мислам дека една од најголемите вредности што ти можеш да ги извлечеш ако студираш надвор од држава. Yes. Добро. Се осекам дека
много долго објаснувам, ама много сакам много објаснам кој што треба така да. Не, ама јас би сакал да се задржиме таму, бидејќи мене јас сум не би рекол, не знам кој прави од збор, ама и многу луѓе мислам дека што ќе го гледаат подкастов или би сакале тоа да го прават и ќе го прават или планираат да го прават или па можеби никош не го искусиле тој, баш би сакал да го доловам тоа искуство на студирање во странство, во и тоа во престижен универзитет, во надвор држава и што е, што се, нели, добрите страни, што се лошите страни. Еве да направиме една рецензија на тема, би можела да сведеш се на две работи, што беше најдобрата или најдобрата работа што ја искуси таму или што ја извлече од тоа и најлошата или најтешка. Да, мислам дека е тешко како тешко е само така во неколку зборови, ама најверојатно ако треба или може би е многу општо што е што вајде и тоа е окей, е дека како растењето како на духовно ниво е тоа што беше најпозитивното нешто. Заради тоа што кога растеш на духовно ниво и кога расчистуваш некои работи со сам себе, со родители, со пријатели, со се живо и диво, и начини на размислување, и трауми, и итана, итана, тогаш тоа се прелива во секој аспект на твојот живот. Дали е работа, дали е врски, дали е шо и да е. Така да, тоа е нешто што мислам нека скоро до последниот момент ми беше нејасно и го сватив пред да се вратам. Дека, всушност, као, тоа што било најголемото богатство и најдоброто нешто што сум го извлекал од целото искуство, на страна од тоа што сум станал вешт во тоа што го правам, сум ги имал искуствата работни, сум ги имал искуствата чисто животни, е што цита тие работи ми донеле аз на духовно ниво да се израснам, со тоа што можам да перцепирам и сум посвесен за работите што се случуваат околу мене во работата што ја работам и во светот како функционира во глобала, да јас можам подобро да подобар компас да имам за како да доодам понатаму во живот. Тоа мислам дека е најголемата. А најлошото е мислам дека во целиот тој процес може би едно нешто што го сфатив отпосле, а тоа може би беше чисто начинот на кој што бев израснат, начинот на кој што пристапив на факултетот, е нешто што на американците ми е многу јасно. Ако го одиш на таков факултет, едно од работите е да станеш вест во тоа што го правиш, ама едно друго што може би е побитно е мрежата на луѓе што имаш. Што може би јас малце запоставив, затоа што бев премногу фокусиран, затоа што тука сме ние, ти само работи, синко, и ќе се деси. А ти требаат луѓе за да се деси. Да, ја таа лекција имам научено доста касно мојот живот. Мислиш дека тоа е македонска/балканска култура или е... Вака. Зашто рече американците тоа се свесни, да. Јасно е таму кај нив. Да. И како што на... Your network is your net worth. Така беше? Да. Мислам дека е... Сежам кога кажам ова секој пат, ама... ќе го кажам. Кога бев на факултет, покрај тоа што имаме часови за музика, што се конкретно за смеровите и за тоа што го учиме како музика, таму има liberal arts, значи се општи предмети, што таман се израдував, мислам дека завршив средно и само музика ќе учам, искочи дека треба и пак англиски да учам или нешто. Имаше African American History и таму ни дадоа една книга да читаме, се викаше The Miseducation of the Negro. И во многу работи таму се пронедов и не јас како јас индивидуалец, туку јас како македонец и секој што е македонец. Некои работи што ми остануваат се уште во тој момент е се осетив јас така. Кога афроамериканец ке оди да студира на
на престижни факултети како Харвард и слично. Целата историја е дека, нели, белецот ги владее нив и он тоа го учи. И учи многу други работи кои што го тргнуваат од неговата средина, од луѓето со кои што порасна, со другите афроамериканци. И многу конкретно го кажувам, зашто мислам дека е битно да се кажа афроамериканци, а не црнци. И тоа е еден момент кај што ја го осетив. Јас сум македонец, отидов, студирав и видов работи, и сега се враќам дома и се осеќам отуѓено од моето. Не разбираш? Тоа беше едно нешто. Друго е тоа што афроамериканците им е полесно да имаат белци за газди отколку еден од своите. Што е многу слично Македонија. Попрво би сакале да дојат Европа да ни кажат што да правиме, и Америка, и Кина, и Русија, и кој да е. Ама да дојат македонец да биде газде и да... Никако. И мислам дека тие се неколку аспекти што се поврзани со еден конкретен начин на гледање на работите, тоа е, јас го кажам и ми ги другари правим ова, робски менталитет. Кога ќе размислиш, ние до пред 100 и нешто години сме биле робови. И мислам дека со тоа ние се, и се уште многу рано, ние сме на 2, 3, 4 генерации сега веќе, кои што сме слободни и можеме да размислуваме малце поразлично, но се уште не кочат тој европски менталитет, ако може да го кажам. Од аспект на многу прост пример сум, и ова е нешто моја размислување, кај што кога ќе дојало некој од повисок ранг овде во Македонија, кај што ние сме биле соопинци, да ни простиш, и ако си ја сакам културата и од која се врати сватив колку многу ја сакам нашата култура и нашиот фолклор и сето тоа, така да опинци не го кажам као, аха, нешто многу лошо, ама сакам да кажам дека сме биле потиснати со многу малце знаење, кој ќе дојде некој што е облечен и дали бил турчин или шо и да е, кој да е, така, дојде облечен, среден, како што треба, твојата идеја за успех е дека ти треба да бидеш среден. Не размислаш он шо носи у глад и како го гледа светот и кој чекори ги прави. Зашто е многу потешко да го видиш. И мислам дека ние се уште си патиме од тоа, така, мислам, не би навлегувал, али мислам дека знаеме дека многу е битно како изгледаш туку у Македонија и као, која кола возиш и ако си на некоја позиција треба да носиш ова и вака да се однесеш, така? И као да даваме повеќе значење на тоа отколку дай бе да правиме работа, знаеш? И мислам дека тоа повеќе не само балкански, не мислам дека балкански менталитет, тука мислам дека е европски менталитет. И за шал, ние се уште си патиме тоа. И мислам дека си патиме тоа дека ти треба да се утопаш од работа, за да стигнеш до некада. И така и ми се чини дека ни се докажува во последно време заради тоа што и за да сакаш да искочиш од тука да направиш нешто, исто пак треба да се утопаш од работа. Ама и пак се тоа одење надворе, вајда пак еден вид на гастробајтер, ме свегаш. Така да, и ова не го кажам као нешто као поценувачки или било што, едноставно ги гледам паралелите и пробам да сватам кои се работите што на историјата си се повторува. И со тие паралели, нели, да видиш како некој си го има анализирано својот народ, као афроамериканците у Америка, и да сватиш, чекам малце, зашо ова ме погодува и сежам кога читам. И после некој време ти доаѓаат одговори. Така да, мислам нека е тоа. Мислам нека се уште сме во тој момент, се уште излегуваме тоа. Се уште сме премногу млади, као Македонија вистински, као независна држава. Се уште сме млади за да нашите, као ние, као луѓе, и мислам дека те ќе дојдат генерации кои што ќе почнат да размислуваат така. И мислам дека среќа е со ова и со подкасти, со информации што ги имаме секаде онлайн.
мислам дека може би малце ке се забрза целиот тој процес, ама исто така зависи од секој индивидуа, затоа што, нели, тоа што сакаш да си го најдеш, ке ти бие сервирано на интернет, така да ако сакаш да си го трошиш времето, ке си го трошиш времето, ако сакаш да најдеш нешто квалитетно, ке најдеш. Се слагам со тоа што го кажам многу, као мислам тоа е да, многу длабока тема, ама добра диагноза на многу од систематското, нели, однесување кај нас во држава, нели. Се слагам, мислам дека многу тоа доаѓа од дека нема поминато многу. Мислам ако видиш, мислам дека културата на општеството нема, баш и читав една книга зашто многу мести впечаток, Outlier се вика, од Малком Гладвел, мислам дека беше. Сум чул, не сум ја прочитал. Да, баш кажува дека уствари колку е битно кај си роден, кога си роден и во која фамилија си роден, како фактор за успех, колку ќе успееш. Никој не, тој као успех на светско ниво не доаѓа инертно од личност, као рандом некој се раѓа, случајно некој се раѓа и станува светски шампион во нешто. Туку треба му се наместат едно 100 патерни... Коцките да си паднат на место. Да, треба... И давам многу конкретни примери зашто Бил Гејтс е Бил Гејтс, зашто не може никој друг да биде Бил Гејтс и така натака. И мислам дека е одлична книга и баш кажува колку е битно културата и на фамилиарно ниво, но и на државно ниво, колку влие за, нели, успеците на секој индивидуа во тој систем. Да, да. Па да, и веќе кога сме таму, тоа сум го размислал. Ја сакам баба ми најмногу на цел свет. И ми има научено многу. И многу од доблестите што ги имам во животот се ради неја. Целата љубов и целата грижа што ми има да. Ама. Воедно има исто така метна да работи кој што доста ми имаат закочено, затоа што едноставно толку добро и како што најдобро можела ми го пренелат. Работи кој што вистински напорно да работиш и да се трудиш, тоа ми е од неизе. Тоа ми е од неизе. Меѓутоа, може би по линијата и насоките кон што би требало напорно и да работам и да бидам упорен, може би биле малце погрешни. Ама погрешни. И тоа кога ќе размислиш, тоа било друг свет. Сега сме друг свет. И мислам дека целта, ако веќе гледаме на тоа, нели, да се направи нешто успешно, сум го размислил и тој аспект кај шо, знаеш, никој сум бил кога, бе, зошто? Зошто, еве, сум го направил ова сето тоа, ама зошто јас неам бројден хит или зошто не успеав да го направам тоа? И сум размислил дека што ако сум јас само, во големата слика само, уште едно од тие коцките што треба да се поклопат за може би мојата следна генерација тоа да го направи. И многу често размисламе што можам да земам тоа што ми било дадено, што е тоа што јас можам да го исчистам и да го имам за себе како добро, за кога утре, кога ќе решам да имам фамилија, да го пренесам за... Ако јас сум почнал од ова скалило, може би оно да почнат од ова. Затоа што сигурен сум дека и баба ми почнала од овде и стигнала од овде. И до овде стигнала, и до тука кај што стигнала, стигнала. Тука пренала на моите на мене, и да се филтрира, да се чисти тоа и да се даде најчистата, најконкретната форма на тоа што ќе им помогне они да стигнат таму повисока. А мислам дека повисокото пак за мене лично е на духовно ниво. Затоа што мислам дека после тоа поаѓа се друго. Тоа е моето. Како се сеќаваш со тој факт дека ако, нели, ако во таа хипотетичка ситуација ти си слагалката за некој после тебе генерација 2 доја до место кај што ти сакаш да бидеш. Океј со тоа? Да. Што ти нема стигнеш таму? Па да, мислам дека идејата е дека ние се трудиме као да стигнеме до следниот чекор, така? Што и да е тоа. И мислам дека седока, мислам дека и трудот, може би и сега полека сваќам дека повеќе ме радува процесот и трудот да стигнам уште еден, два, три, пет чекора понапред, повеќе отколку тоа утре да дојат и ми кажат право, ти си легенда или шо и да е. Зашо мислам дека и тоа е миновно. Миновно е и доброто и лошото.
И ако само трчаме последното добро нешто, као ќе стигнеш као хае, супер, и после ќе беш као, па сега не сум задоволен, се сакам нешто друго повеќе. А ако си задоволен на тоа како ти изгледа денот и процесот, и уживаш во процесот на тоа што го правиш, као веќе до некаде си победил, така се осеќам, знаеш? Така да. Да, мислам нека полека, но сигурно пробувам, но се може би лош споре стерилизирам, ама као да успеам да го намалам влијанието на тие работи, за да можам јас вистински да си го живам животот и да го чекорам еден по еден чекор и да бидам задоволен и среќен во овој момент, зашо сум бил и така, као, ај, знаеш, јас ако ќе работам 10 години, кога ќе стигнам така, ќе бидам најсреќен на цел свет. Уживај. Ако не одлучиш, ќе си чекаш цел живот да бидеш среќен. Да. Yes. Ова тема ми е многу близка во срце, имам многу, многу време потрошам да размислам, бидејќи многу трошам време на дефинирање на успех исто така. И бидејќи се пронајдов во некоја трка на бркање цели и не уживајќи го процесот, туку бркање на цели. И не знам, некако и борба со егото, каде што ако сакам бивам бројан, сакам бивам, нели, така, така. И сега, читајќи оваа книга, се викам као, знаеш, од една страна те ослободува од таа одговорност, и вика као не е до тебе, као ти не можеш, сваѓаш, не можеш да бидеш ти Бил Гејтс, као не, Бил Гејтс немаше никога што се роди у Македонија, као така. И едноставно треба од 15 коцки се наместат, за да, милион коцки треба се наместат, за да некој стане Бил Гејтс или на тоа ниво успешен. И од една страна те ослободува од таа одговорност, но од друга страна па, не знам, као треба пак да се промениш тогаш друга нека мотивационна движечка сила, затоа што ако не е цел, да тогаш се враќаш на нешто по кратко, не кратко или може краткорочно или како, баш тоа што кажуваш ти, као мислам дека кажуваш секој ден да се будиш среќен, тоа ти е тебе дефиниција за успех, мислам дека. Па дај, секој го кажуваш ова, го размислам од аспект као да, и јас сум бил као зошто не сум Джеймс Блейк или зошто не сум, зошто не си? You name it, така? И како си го говори тоа, зошто? И мислам дека уствари несреќата поаѓа можеби од дел и тешко ми да зборам во апсолути, зашто и јас си уште мислам некако еден ден дознаеме се како што е, ќе умреме, како, пошто мислам дека целта е да дучиме цело време. Али мислам дека дел од тоа, веда среќата, да, како како да го одговорам на едноставно. Пример. Читаш дека Флум, продуцентот, направил ова и ова до 20 на години, јас сум кога, леле, имам 20, не сум ни почнал. И усвари ти као, зошто да бркаш да бидеш Бил Гејтс или кој да е, и наместо тоа да направиш да си возбуден као, еј, а кој е, што ќе направи Иван? Знаеш? Што му следува на Иван? И да ти бие тоа возбудливо. Разбираш? И што ќе се деси со мене? Као, што можам ја да направам? Знаеш? И мислам дека може би и тешко е малце да го одговориш, ова ќе ми треба некој време да си го изжвакам, ама сега ми се отклучи, фала ти. Али, да, као, вајда може би тоа е, као среќата ќе почне, као усвари ти ќе се израдуваш да видиш као, што ќе се деси со мене? Као, која е мојата приказна? Што е за мене? Така, нели као многу често има као I don't chase, I attract квотови на секаде, така, као да, може би е тоа. Што е тоа за мене? Као, што ка треба да имаш најдобриот подкаст на Балканов и у Европа? А почнал од Македонија. Лудница. Као, тоа би било cool, така, као, who knows? Али, као, мислам дека може би таму почна. Кога ги тргаме сите тие, или и дел од тие, као сакам да бидам број еден и его момент, вај да се дел несигурност. Знаеш, кога ќе ги изчистиш, почнеш да виш као, чекай маце, еве го Иван, знаеш, као, или еве го Драги, знаеш.
но после некоја време викаш кога и кога и знаеш што мислам дека има еден момент кога што неколку убави работи ќе ти се случат како резултат на тоа што си ти, а не како што нешто пробуваш да бидеш. И викаш, еј, абе ова е убо. А ш... се прашувам што ќе биде ако сум целосна ја. Као што е сето тоа што мене треба да ми се случи. И тогаш станува вајда возбудливо и тоа е мотивација. Као дај да се откривам што е за мене во животот. Што треба мене да ми се случи. Знаеш? Знам. Дознавам. Ама супер го дефинира и не би го чепкал. Мислам нека... се слагам. Слагам с тебе. Уште е нешто што ја го джвакам, искрено, мислам, не е дека нешто го кријам. Ми е нешто што го джвакам ја и е борба, мислам, дека и со егото многу. Као, мислам, дека ако се тргне егото, оваа дискусија многу поедноставна станува. Да, и знаеш што е интересно, што мислам дека е нешто што е константна работа. Знаеш, дефиницијата на успех. Може би, ова сега што го правам, ме прави среќен и има рок на трајање 3 месеци. И после тоа јас веќе сфаќам нека чекај малце. Ова ме праваше среќен. Дај да видам што е тоа што сега ме кочи у процесот, зари тоа што може ќе се десат некои работи. Ти се разјасни некои работи, ќе почнеш да ги гледаш поразлично работи. И најдеш сфаќаш, еј, чекај. Сега тоа што ме праваше среќен до сега, веќе не, ама мислам дека првично треба да стигнеме до тоа до некада да бидеме среќни со тоа што го правиме, за после кога ќе почнеме да бидеме среќни, да бидеме како кога почне да биде да се враќаме на оно што ние најверојатно сите поеќе сме искусиле несреќно отколку среќно, да имаш како компас и да беш кај чекај малце. До претходната не да бев многу среќен. Сега што ми се деси? Е па што ми прави сега пак да се враќам на несреќно? И да можеш да го коригираш тоа, тоа што верувам дека минатата година до сега ти се сменети целите, така? И вајде она целата дефиниција на успех е нешто што е цело време го менуваш додека го се движиш. Зашо и светот се менува, ти се менуваш, сите се менувам. Се цело време се менува. Тоа ми се свиѓа. Мислам дека има многу малце правила и као вистини. И мислам дека едната она имаше квот, ќе го кажам на англиски, после на македонски. The only constant is change. Као, едното нешто што е константно е дека нештата ќе се промена. Тоа е сигурно. И као, тоа е као некој универзумски закон. И као да тоа е тоа. Као, до година може ќе сфатиш дека не сакаш ова да го правиш. И мислам и као здраво растење на деца вајда, сега уште едно видео, не застанал зборам. Али кој ќе го погодат. Да. Али гледа пред некој време со актеркава Зендаја и веда, ну, мислам, еден вид на добро изгледани луѓе, израснати луѓе, тој момент кај што она збори вика, јако утре се разбавам, сватам дека ова актерство не е за мене, она е, има кој знае колко милиони фоловерс. И пари, ја ќе престанам. И да ти да биеш на тоа ниво чисто со себе, да биеш као, ако ово утре престане да ме прави среќен, да престанам. Која сила е тоа? Знаеш? Мислиш дека треба патиш за да растеш како карака? Знам дека имаше истражување што го спровеле, па слушав некој подкаст или некој клип, не знам што дека, нели, децата до 8 години учиме како сме во некој вид на хипноза, кај што сме буквално како сунгер, све пиваме и како тоа ни се програмите што после ги користиме за понатаму и тоа е подсвесноста. Мислам дека после тоа, дали беше после тинејджерство или уште одма, после тоа учиме еден вид пак хипноза, ако менуваме, нели терапија, што ја знам, не знам до толку, ама знам дека едниот момент е вика како еден начин на тоа да растеш е преку травма. Или како, вајда, така како патење или... И воедно не е патење ако... Знаеш, ако сватиш како па не може цело време да е розово. Знаеш, као, се си има баланс. Као. И нормално е да ти биде тешко. Така да, као дел од животот е, мислам, сулудо е да бидеш као ја треба цело време да бидам среќен. Мислам дека. Ама дали е услов за раст? Па мислам дека е. Мислам дека
знае да биде многу добар катализатор, знаеш. И тоа е исто така момент кога што некој што и тоа патење кога што патиш зашто си во ситуација кога што веќе не можеш да поднесеш да бидеш таму, и кога тоа е онака што викаат као беше сега пробно си преведам, зашто пробно македонски да зборам. Онака не се подместуваме додека понепријетно е да се смениш од кога достанеш тука, да. Кај ше си. Така да. Тоа е една од најдобрите катализатори за промена, кога цената за достанеш е поголема него цената да се промениш. Така, да. Кај ше, кај се кажеш и некој ше со сам себе ги шаман, веќе си преку глава ми од сам себе дај да направам нешто, пошо ова да. Не би овака веќе, знаеш. Да, затоа за некој што е, може би, не е у супер ситуација, треба го остиш дотиде уште полоша ситуација пред напред да. Промена, бидејќи може би ситуацијата му е неудобна, ама нема е доволно неудобна за напред промена. Да, да. Кога например некој што е, не знам, 100 кила, као окей му е, нема да почне да вежба и да губи, да иде на диета, ама му викаш, да, окей, иди до 120, те видам, и кога не можеш да отидеш по скали нагоре 8, без да се издишеш, тогаш ке да. Почнеш да вежбаш. Да. И да, мислам дека е тоа точно, мислам дека е огромен катализатор, ако ништо друго за промена непријатности и патењето, а тоа е па, ако не е предуслов патење, зараз мислам дека динамичност и промена и работа е, мора да го правиш тоа. А мислам дека може би контр, заради тоа е, ако си задоволен и среќен, мала е мотивација да ти да правиш нешто промени, да експериментираш, да валидираш, да си кажеш, окей, па, задоволен. Да, и мислам дека има еден момент, кај што, она, и ова е мојот начин као на духовно ниво гледање на работите, така што ако има Бог, ако има универзум, ако, што и да има, верувам во тоа, може би звучи смешно и чудно, гајле ми е. Као. Мислам нека секој пат кога сум сакал да направам нешто, ако универзумот смета дека јас треба да пораснам уша малца, прво го прави тешко тоа, прво те тестира на некој начин, ти прави да ти изгориш малца, и мислам нека сите тоа се лекциите што ти треба да ги научиш за кога ќе стигнеш таму да можеш тоа да го направиш. Затоа што ако пробаш шортка да направиш, ти викаш, ја сакам на Блокодеров стигнав до 87 кат, сакам да стигнам до 100 кат, а за тоа ти треба некаков поразличен алат, ти викаш, не, ја ќе продолжам со овој алат што го правам до сега. Што значи дека може ти да стигнеш до 100 кат и после да сурне се тоа. Може би за од 87 кат до 100 кат ти треба некоја друга техника, друг пристап за ти да можеш таа зграда да издржиш, да основата да си функционира, за да не се сруши. Така да мислам дека има еден таков аспект. Секој пат кога ќе решиш нешто да направиш, мислам дека има потешкоти, и кажам татко ми го кажа, и ако ќе сакаш да ставиш ред на нештото, целиот неред што си го имал до сега околу се крева, и ти мора да го издржиш тоа, да го разрешиш, да можеш да стигнеш до тоа кога што сакаш да стигнеш. Така да. Да. Може би семантички малца поразлично, али вајде да тоа е. Кога дека пак треба малца да напнеш која ќе е. Да. Мора се попатиме малца, за да растаме. Па патење, што знам, да. Ако као некој предизвик е вајде, исто така, можеш така да го гледаш, дека викаш, ей, знаеш што, као супер, сега ми е тешко, топ, леле, одлично, значи шум ќе надминам, ова ќе биде боле, знаеш, као. Дај да видам шо е. Окей. Добро. Назад во Америка дипломира, дипломира ли магистира после 5 години? Шо беше тоа? Дипломирав со два смера, да. Добро. Да. И се вработи во продукцијско студио во Лос Анджелес на Alex the Kid. Yes. Kid in a Corner, се викала студиото. Маприв малце ресерч, значи тој е продуцент кој што има работено со најките имиња у музика, на, нали, у музичката индустрија. Eminem, Dr. Dre, Rihanna, Imagine Dragons. Yes. И ти лично си имал искуство, си работал со доста познати артисти, како Her, A$AP Ferg, Fetty Wap, така на така. Како беше тоа искуство година дена? Година дена беше таму? Да, да. Година дена е тоа, како интернационален студент, зависи во
во струката која што студираш, имаш на секое ниво, нели, до дипломски, магистарски и тана и тана, имаш нешто што се вика optional practical training, тоа е една година да работиш во струката во која што си завршил во Америка. И тоа, за тоа се пријавив. Обично од Беркли главна центрите за музика во Америка се Лос Анджелес, Нью Йорк. Нью Йорк малку послабо сега во моментот, ми се чини. И Нешвил. Од сите нај... Мислам дека уште од самиот почеток ја знаев дека сакам да идам во Лос Анджелес, уште пред Беркли да биде обшта опција. Чисто заради идолите и луѓето кои што сум ги слушал и сум бил инспириран од нив, конкретно Red Hot Chili Peppers. И да, отидов таму, првично работев на почнав паралелно две работи работев. Една работев како повеќе би рекол помошник, затоа што кога почнуваш многу често во Америка, конкретно во градови кои што има многу луѓе што сакаат да имаат таа шанса и да успеат, многу често ти почнуваш како некој што е помошник или буша положа потрач, кога ги викаат runners, буквално како ако одиш во во поголемо студио да работиш, прво почнуваш со running, се вика, како буквално трчање, тоа чистиш вецинја, купуваш храна за артисти, не ни влегуваш во студио со месеци, може би години работиш таму, како година дена може да работиш. Тоа да, се дипломирани и дружички. Да, како луѓе од Беркли, со кој шо бе в цимер, работеа со месеци како runners, за да идат да купат сендвичи за кој да е таму, XXX Тентасион или како е да беше, Мак Милер ли бил, или кој бил. Бог да го прости тогаш што беше жив. Така да, да, као, почнеш од нула. И прво почнав таму, и тоа беше чисто као приватно студио на познати продуценти, исто така, се вика Бонетас, работеа за, главно има хитови со Pitbull, One Direction, поминува, како дури Рей сега шо имаше огромен хит Escapism, тогаш уша беше главна сонграйтер, пошо во Америка, во индустријата можеш чисто да биеш само продуцент и само некој што пишува песни што им ги дава на луѓето за да ги пеат и со тоа да живееш. Така да, почнав таму и таму бев повеќе како помошник и тоа почна да ми измора, зашто почнав да се нервирам и кам добро, ка ја завршив факултет, као сакам да работам, сакам да правам музика, тука треба по цел ден да бидам и седам надвор од студија и собирам кабли или идам купам сендвичи, сум као, ова ми е преку глава. На крај, дури на почеток беше бесплатно, као некој вид интерншип, пракса и бев као, што е ова срамота, као, се осекав искористано, искрено. И... А тоа е нормално во индустрија? Да, да, многу нормално, многу нормално. Почесто е дека може би ке ти платат некој минимално нешто, ама ова беше како дури, мислам, помалку често би рекол. Чисто за да бидеш во собите таму, мислам, како и таму поминуваат доста познати луѓе. И да, еден од, знам се сеќавам, како седав на маса и поминува еден од One Direction, бе, како шо. Како шо, прави, влезу в студио, бе, како, what? И како ми дадо некој понуда, како беше смешно, онако, бе, како цел ден тука, не можам ни кирија си покривам, шо, како? И умеѓу време почнав со ова другото, кај Алекс, и таму почнав главно како асистент инженер. Асистент инженер, тоа беше, имаше главен инженер, кој што главните сесии побитните, он ги работеше во главното студио, нели, имаше повеќе. И студио како студио. Релативно е сето тоа денес, заради тоа технологијата е отидена многу напред. Буквално беше она гостинска куќа на голема ептен, као она куќа, она меншен. Во гостинската куќа имаше главно студио, таму беше главниот сетап. И во различни соби низ големата куќа имаше соба со буквално звучници, компјутер, микрофон, слушалки и Pro Tools програма што го користиме, као ти доаѓаат и носат фолдер со инструментали, ги ставаш во Pro Tools, луѓето пишуваат песни и кога ќе се спремни, јас ги снимав, тоа беше мојата работа. И
Така, шо беше прашањето, извини. Ништо, обшто ми објасниш каков беше процесот на работа там. Да. Значи, што кој беше твоето искуство се нас. Да, и... Таа година дена. Yes. И после некој време, еден период само со првични луѓе, што беше праксата, што спомнав, после тоа беше најизменични, после тоа сватив кога би требало да почнам фултайм да работам, морам да заработам, морам да си платам живеачка, кога тоа е тоа. Одлучив да терам фултайм со Alex the Kid. И во глобала неделата беше иста. За каква плата станува збор? Защо... Много малца. Збориме $15 на саат. А фултайм 160 саат? Да, ние зависи, некоја што се сијата може да биде 10 саати, 12 саати, така ти по саати бевме платени, колку саати толку. Минимално ако некоја што откажат сесија, по дефолт 4 пишуваш, дури да си тргнал и да ти се јават на сред пат и да си идеш дома, као, да немаш работа дент. И тоа почна, јас како асистент, значи многу многу едноставно беше. Мене ми носат инструментали, им ги пуштам на луѓето што дошла денеска да снимат. Воедно, не знам колку во детали да навлагам за структурата на тоа како беше. Во принцип има продуцентска куќа, издавачка куќа, издавачката куќа ги има песните кои што евентуално ги пласира на продуцентската куќа да ги даја на некои артисти за тие пеачи, пеачки итана, да може би одберат нешто што се осеќа дека е за нив и да ја зема таа песни после тоа да ја завршат и да ја допрат. Јас работев главно во издавачкиот дел, кај што главната цел беше да се пишуваат песни. Значи, дента доаѓаат луѓе, некоја ќе напишат. Знам дека кога почна беше новиот албум на Eminem и мислам дека 3 месеци на истите 40 инструментали не знам колку луѓе помина и пишува само рефрени, заради тоа што им треба рефрени за песните на Eminem. Eminem ќе си ги рапува строфите и кога ќе дое рефренот, ќе треба дали Beyonce ќе пее или не знам што. И мислам дека тие 3 месеци ни една песна не се погоди да заврши на албумот. Шо мислам, да, буквално, као... Оно, не знам колку песни се напишува на тие 40 инструментали, кај што... Не знам. И мислам дека ни една не заврши тие. Го видиме на некад? Не. Па тоа кажам издавачка куќа, значи ти работиш со луѓе што главно пишуваат песни, тоа е нели како кажав, може да би посебна како кариера само да пишуваш песни. Таму се сеќавам за тоа кој за процесот за најменом албумот, се сеќавам Hello Black. Имаше песна со Avicii, она Wake Me Up и таа песна како он ми дое дори као влезе у студија и ме као што и као морав да се скријам, да го изгуглам, да имам дали е тој човекот. Он беше еден од луѓето што дое, што главно пишуваше за Eminem, ама и покрај тоа што он, буквално мислам, дека тој ден останавме, дојде во 2 саати, отидов во 2 саати са бајла, напиша 10 рефрена, ги испеа, ги среди, ги скоцка, перфектни, супер, многу убави рефрени, ни еден од тие не заврши. Много е интересно како некој што како можеш тоа целиот процес се вика placement. Ако имаш песна на новиот албум на Кейти Пери, ако заврши на албум песната, се вика placement. Као, знам, многу тешко да биде тоа да ти конечно имаш песна на некој артист, со некој артист на нивни проекти или што да. А лудница ако е голем артисти реши да е сингл, тоа е као, значи, најверојатно ќе биде хит. Може ти ја напри кариерата тоа. Да. Да. И... Да се навратам вајда на процесот. Стандардно беше, са бајле стануваш, обично се сите починјаат околу 12 до 8, ако ептан тераме, може и 10, 12, зависи. И тоа беше од понеделник до петок. Евентуално, главниот инженер си отиде, друг дојде на негово место, као еден имав беше главен инженер. Колкав тим беше тоа се на тројца бевме, тројца инженери. Како? Целото продукцијско студио. Не. Студиото што работеше за издавачката куќа бевме тројца, као тројца инженери, ама бевме дел од целата продуцентска куќа на Alex the Kid. Тоа имаше уште
HR и синк, тоа е синхронизација кај што пробуваат музиката што ја прават да ја вметнат во некој сериал или, mm-hmm. или телевизиска серија, сериал, тоа е, филм, што и да е, реклама. Имаше нели директор, Алекс Дакит беше CEO. Така да тука беше како целиот лейбл, продуцентска куќа беше на, та, на тој имот, да, да речеме. Okay. Кој што си имаше како некоја субдивизија, кој што ние работевме за издавачката куќа и бевме тројца, главен инженер и двајца асистенти, евентуално главниот си отиде. Асистентот што беше со мене стана главен инженер на кратко, затоа што она беше прва пред мене, кој си отиде, јас станав главен инженер. И лошата работа во целата работа, може би и дел е моје непознавање, е тоа што не знав како да се изборам кога стигнам да бидам главен инженер и кога веќе ми се доделија многу повеќе одговорности, да бидам кога окей, сам веќе не можам да ме плакета толку. Што никогаш не го искомуницирав тоа. Исто може би е резултат на што збориме културата македонска. Така, исто така, леле, што ако кажам, ај заедно да. Воедно и од тоа зависи взри тоа што бев кога морам да биде се окей, не смеам да се бунам, што ако ми кажа да си отидам, јас треба виза да извадам, сите тие работи, сето тоа си носи тежина и притисок и си кога имаш $15, $15, keep it coming, знаеш. Значи немаше поишица на плата со поишица на одговорности? Работата што јас мислам дека не ми доја како мисла тоа да го направам, чисто взри тоа што ми беше, осекев многу голем страф и не осекев дека имам, дека тоа ми беше како единствена потпора и шанса за јас ако одлучувам да станувам во Америка. Јас имам многу јаки луѓе што може да пишат писмо за кој ќе аплицирам виза да бидам као, еј, супер, сега имам као луѓе што као ме подржуваат за да покажам на администрација во Америчка дека као вредам да останам. Дефинитивно, ама ја искрено мислам дека и знаеш, у сезони сме, ја мислам дека тоа што не ти би требало ти биде приоритет, тоа е сега зависи, ја не знам математиката таму, ама cost of living, Лос Анджелес, као не верувам. Да. Освен ако не си можел да преживуваш, као не би, ами тоа не мислам дека не ти било да сега да поинати профит да правиш, многу пари да правиш, тоа било да можеш да издржиш. Така. Да, да, па беше она преживување, буквално преживување, некоја што имаше месеци, кога што бев, срека ја си имав некоја заштеда предходно, со тоа што работев на факултет и слично, ама и таа се тенчи после некој време, мислам. Имало месеци кога што сум бил као, ке видиме како ке јадам, мислам. Тоа е реалност. Да, на диета сум ишо. Да, на диета. Јадам круасани само или нешо. Шо не е диета, ама тоа, да. Окей, тоа еш, нали, големото прашање сега доаѓа, што препоставувам, го знам одговорот, ама нели ке тоа ставам ти да доеш до таму. Затоа што нели, ај сега убаво да го наместам подкаст, е прашањето да го да лизга. Јас верувам дека талент сегде има у светов и знам и верувам дека у Македонија имам светски талент. Светско наш. Да. Ама можности нема. Можности многу малци има. Yes. И ако бизнис на пример да нели јас сум во таа игра да изграм нели бизнис на светско ниво, ако тоа е 100 пати потешко во спорба со Америка, ја верувам музичар да станеш на светско ниво у Македонија во спорба со Америка може би 100 милиони пати потешко. Така што прашањето е зошто ти од срцето на музичката индустрија од Лос Анджелес се врати назад во Скопје. Yes. Ај прво ти одговорим зашо мислиш, па ја ке ти одговорам. Па не, јас сум логичар. Мислам, пред сега гледам едно голем услов, што го зборевам почетот на подкастот, тоа е дека ти взема пари од Министерството за образование, а ти дават услов да се вратиш. И препоставам, нели, со финансиска состојба, што си ја заработувал таму, на почетокот на музичката кариера, не си можел да го исплатиш долгот. И си условен според математиката, ти ако 5 години студирал, рече 2 години за секој студирал, треба седиш овдека 10 години. Што мислам дека тоа е мрднато, затоа што они треба да сватат дека ти ако си светски музичар, што е поинат ти да си студирал у Беркли, да си ги направил те конекции, да сега да почнеш, ти треба тие 10 години на почетокот на твојата кариера ги потрошиш во Лос Анджелес да направиш некоја кариера. Они тебе усвари супер ти помогнале. Сега може би сум скроз на друго дрво лам, на погрешно дрво лам, може би скроз друга причина ќе ми кажеш сега, ама искрено како оке супер, ти го дали условот да студираш, ама после тие хиндикепираат
тотално кариерата, бидејќи ако имаш некои такви амбиции светски да изградиш кариера во Лос-Анджелес, да ти каже сега мора доеш овде или ќе ти бапнам долг колку 300.000 долари да исплатиш ти од не знам кога. No. Мислам дека тотално не е фер. Yes. Така не знам дали сега сум блиску, дали погодив или нешто друго е. Да. А мислам дека е друго. Мислам дека е со сето тоа на духовно ниво цел време што го зборувам. Растењето и спознавањето на сам себе и на светот околу тебе. Сватив дека многу е тоа што ни е представено, нели? Вау, да бидеш успешен музичар и да, не знам, полниш арени или не знам што. Доаѓа со многу голема цена. Цена секаква, ментална, физичка, емотивна, секаква, духовна, се поред. И сватив дека воедно живееме во систем кој што изграден, кај што тој успех на музичар е многу релативна работа. Многу релативна работа од аспект на тоа дека мај замисли за 10.000 години од сега сме многу понапредни. И некој гледа на историјата сега и каква била музичката индустрија и кој имаме скрос различни вредности тогаш. И се враќаат овде и види какви папагали биле овие. Шо правеле овде? Кој повеќе внимание ќе привлече и кој по... Не знам. You name it. Знаеш? И сватив дека тие не се вредности со кои што јас се поистоветувам за почеток. И мислам дека дури може таму да заврши целата работа. Ја гледам музиката на многу повисоко ниво тоа да се направи хит и да се да се биде успешен. Мислам дека еден период од животот тоа го бркав исто така, мислам дека ќе ме направи посреќен. Ама со тек на време и со сите работи што се случија, ти се отвараат очите полека-полека и сваќаш дека ова е многу релативно во моментот. Тоа што сега е кул и што значи да се биде познат музичар и сето тоа, може нема да биде за 50 години вака. Мислам, најверојатно нема да биде. Може би ќе има некој остаток, може би ќе биде скрос истот, кај да знам. Ама сватив дека тоа што јас го ценам за музиката е начинот на кој што може тебе да те допре, може да тебе да ти помогне, може тебе да те смени, да те научи, да те подобри. А дека ти по дефолт тоа го правиш, пошто си успешен музичар, апсолутно не. Заради тоа што многу добро знаеме дека има музики што то затопуваат и дека тоа е енергија и дека тоа е еден вид на влијање на луѓе, на маси на луѓе и слично. И мислам дека еден аспект тоа јас сакав да престанам да играм таа игра или да бидам дел од таа игра. Затоа што музиката за мене значеше нешто друго. Се уште значи нешто многу друго. Кај што можам да имам многу позитивен импакт на луѓе. И се надам дека доволно конкретно го објаснам, дека е јасно ова што го зборам, ама мислам дека сватив дека видов доволно позади сцената, позади завесата што се случува, за да бидам као ова не било тоа што јас сум мислил дека е. Не било баш така искрено, не било баш така добро, не било баш така добро намерно. Секој преку секој ќе згазна за да стигне до што сака. Ќе украде, ќе забаде ношу грб, ќе направи вака, ќе направи нака, само за шо за утре да се покажаме дека имаме нешо, дека имаме јака куќа, кола. Тоа е успех. И тоа ме одврати. Тогаш вајда ми се отвори очи така што баш другар денеска збореше значењето на разочарување. Очарување е магијапсан, а разочарување е као да ти си изгуби магијата. И ти се губи магијата за тоа што ја бркам хит, зашто? Зашто? Можам да направам песни што може би нема да бидат ни близко толку добри хитови. Големи хитови, извини, добри, релативно.
ама да помогнам 100 пати по-добри, на 100 пати повеќе луѓе и, и тие 10 луѓе што ќе слушнат на место милионите, да им направи многу по-добри, да ги ти помогна на патов да идеме од тука тука, на духовно ниво. И тоа го сватив со колко сваќаш вредноста на, на нашата музика, ке почнеш да слушаш и да видиш што се се кажува таму и колку полки и пораки има таму. Едноставно сваќаш луѓе во у Америка има толку многу луѓе тука што има доволно тоа што ја го правам овде. Дај да отидам некаде кај што има помалце. И може би можел да го споделам тоа што го знам, што сум го видел, за ние нешто туку хубаво да направим. Едно од аспектите. Така да, да. Тоа е вајда нај битната точка. Мислам дека има многу аспекти. Вредности од аспекта да бидеш близко до фамилија, бидеш близко до луѓе што ги сакаш, да бидеш може би со малце помалце притисок, константното тоа притисокот како ќе останеш или што ти ја знам. Па дали ќе биде, дали нема биде. Па да зависиш од луѓе што денеска им се сака да бидат најбоље на цел свет и ќе ти играат цел ден и си као, ман бе, дај помогни ми, знаеш, као, косата ми падна. Такви ствари. И воедно се случи баш во тој момент која, која решив да се вратам и од логистички момент имав која пасошот ми истаче договорот за кирија, за закуп што имавме, куќата со цимери заврши, па решија некој да се движат. Јас уште размислав што ќе правам. Бев некако во процес на виза, што ми требаше уште малце време, морав да се вратам дома секако. Така да и тие некои коцки се поклопија, кај што едноставно кај беше кај ќе се вратам. И што сега да кажам друго? Да, едноставно да, да продолжам от тука и воедно да се фокусирам повеќе на создавање музика, зашто таму се усеќав малце заглавено. Дека сум како дете пред сладкара и не му е дозволено да влезе, зашто цел ден бев додека се прави музика, ама не бев дел во процесот. Едноставно бев кога требаше да снимам вокали и бев тука. И бев кога сакам направам нешто што јас ке сусетам дека е вредно и дека кога може би ке направи малце поубав поубав влијание ќе има на тоа, на, на светот и на и може би за почеток би почнал од кај нас, знаеш. И дека сватив дека апсолутно сме ако не и по-компетентни од сите тие таму. Ние македонците и ние тука и на Балконот и Европа, ама така ни е продадено дека вајда тоа е по-добро тука и тука не чини. Па не, пак ја кажам, ја мислам дека не е нивото на компетенција таму по-добро, само пројот на можности. Можности, да, тоа да, тоа да. Али мислам дека сме исто така доста компетентни и од друга страна па на нас ништо не ни фали ние да имаме Бил Гејтс и такви ствари, не разбираш? Може би подлогата, поставеноста ни е лоша, ама мислам дека поставеноста поаѓа тоа дека ние веруваме дека не сме доволно добри. Може би ако повеќе луѓе се кажа, знаеш, може ова, дај замисли си едно парче, едно место. Пожав Каролина да зборам, ака, да, на југ. Дека може би и тука може да биде. Имам едно прашање фалоап нова, ама сакам да се вратам назад на ова што го кажав. Колку тоа ти беше фактор и дали усврти стварно беше така условен или немаше тоа? Не. Интересно што го спомнам, а без да навлегам во детали, многу мало влијание имаше договорот и било што. За моето враќање. Тоа ако има листи, ако обште е на листата, ќе биде многу доле. Да. Значи не беше строго обврзан ти да се вратиш во тој даден момент. Не. Океј. Okay. Воедно мислам дека во моментот кога се враќав, мислам дека имам уште
мислам дека и тоа нешто имаше со временски период кај шо имав уште малца време пред било шо тоа, така да не ми текна твикам која доста долго време, стварно немам размислувано кои беа условите, ама да, имам уште малца време пред било шо тоа, да, да, така да мислам тоа е, да, стварно ако има листа ќе биде или многу доле или уопшто нема ни да биде. За тоа што кажат и дека свари, нели, не сакаш да играш таа нивна игра и за да стигнеш на врвот на скалата на популярност и така на така. No. Току сакаш да се фокусираш на што ти значи музиката, што ти ја правиш и што значи за луѓето што ја слушаат музиката. Што кога ти го свртам тоа наспрема, окей, да, супер, што значи таа музика за луѓето што ја слушаат, но не ти, не ли ќе ти биде поголема мотивација ако знаеш дека таа музика што ќе дирне луѓе, ќе дирне што можна поише луѓе? Да, секако се согласам со сето тоа. Меѓутоа, знам дали ме сагаш прашањето, ствари, да, кој фундаментален проблем како свакен креатор се сочуваш, ствари, окей, ќе креирам се ја за локален пазар, нели македонски пазар, за каде што, нели, мене, ја можам да влијам максимум на милион луѓе, откако тие милион луѓе, нели, процент, мал процент ќе влијам, насперма целиот свет. Да, да, те разбирам сето тоа, за да стигне до целиот свет, таа музика што ти ја правиш ке помине ни столку многу филтри, кои што конкретно се бара што треба се пласира, за да може да биде на тоа ниво. Ме разбира, значи, јас треба да се согласам дека ќе работам според тие параметри што ќе ми бидат дадени, пошто они сега сметаат дека тоа треба да биде хит. Ме разбираш? Дека тоа што се бара за хит е многу диктирано од повеќе од само креаторот на тоа дело. Ме разбираш? Значи, за да искочи албум на кој да е од познативе, сега ми доаѓа Дуа Липа да кажам, но кој да е, поминува ни столку многу филтри што као не е веќе албум на Дуа Липа, тоа се може кажеш. Па да, веќе се сомневам на кое е, чива агенда е сето тоа. Ме разбираш? Добре. Дали е на луѓето што ги гледаме напред, што излегуваат, или луѓето позади што диктираат како ќе биде. Малце илуминати момент зборам се, ама не реал ке те разбирам. Мислам нека има и таму, да. ама пак, дали ово значи што ти што уствари овдека си дојан на македонскиот пазар и оперираш, нели, на македонски пазар, се имаш до негде, може би не зборот откажано, ама не ти е цел да ти да направиш? Вака, ќе ти кажам дека, например, мене е многу поголем успех, знајќи дека од кога се вратив, почнав да работам со Дина Ашари и на некој начин сум инволвиран на сите освен две песни до сега што се искочени. И да видам нека Дина со срцето што го има и со добрината што има и со љубовта што ја носи у себе и со тоа што сака да го постигне и со начинот на кој што гледа на светот и како се поставува со луѓе, да видам дека она од вадење спотови само на интернет доби награди од во Србија за Милан Младенович од ЕКВ, пеачот се прави на годишно ниво надпревар, да биде признаен. И не е толку битно награда. Не, и мислам дека тоа е многу лошо почнав. Не е ни битно за награда, туку да видам дека она сега оди и не само во Скопје, туку и свири ни цел Балкан и дури и во Европа. Тоа е многу поголем успех за мене, отколку јас димав кат или плейсмент, тоа што го зборав пред малце, на албум на Кети Пери, Дуа Липа, Карди Би, кој да е. Ме разбираш? Зошто? Како го вреднуваш едното како другото? Затоа што е македонско? И затоа што е почнато од нула и е стигнато до некаде. Ме разбираш? Много е полесно ти да ставиш песна на голем артист, најверојатно добро ќе помине. Ме свегаш и може да е лоша песната, како лоша песната. И тоа е релативно и тоа ми е многу интересно, пошто е субјективно, како кој чоколад те повеќе ти се свиѓа, како. Наставно, јас верувам нека музиката треба да пренесува нешто што мислам нека им фали малце на денешната популярна музика, на таа што вистински влија на големи маси. Дима нека вид на што знам, просветителство по имена. Разбираш? Мислам, тие са темите, цел време истото се врти
И мислам нека, мислам, да, пак ја звучам conspiracy theories или не знам шо, ама нели тоа е целта, малце да не држат глупи за да може да прават повеќе пари, така како од тоа како се носиме до женските какви шмиги купуваат, до како изгледаме, какви коли возиме, вакво и сите сме од тоа трчаме да го земеме тоа материалното и воедно тоа се промовира низ музиката, така како дали било хип-хоп, поп, шо ти ја знам, голем дел, тоа е пораката. И си као, зашо да партиципирам у ова нешто, шо као фундаментално јас се спротивам против тоа. Ме разбираш? Зашо да додавам на тоа шо јас сум против тоа? Зашо што верувам во други вредности, во тоа да сме луѓе меѓу себе, да сме добри, да можам да те видам тебе да ми биеш окей, без разлика ти дали имаш 200 милиони на сметка или не. Да сме чисто еден со друг. Вредности на фамилија, вредности на тоа да сакаш да биеш боље и да сакаш да донесеш нешто поразлично од тоа што то до сега никој го правил, а не да штанцаш цело време, разбираш? Да донесеш некоја твоја вредност, нешто што ти го гледаш поразлично и ти да израснеш и ти да бараш ствари за да станеш боље. Тоа ми е и мислам нека да, за мене е многу поголем успех од тоа да почнеш од нула и да стигнеш до некаде кај што одиш и вистински, знаеш, као многу ми беше убаво да видам мали девојчиња на дали беа на рамења на татковци или на чичковци или на дедовци или на кој шо, кој шо ја гледа Дину у публика и кој тој има еден вид на смисла за то како треба се биде, зашто идоли ни влијаат. И тоа беше многу убаво за разлика од, не знам, сега да ми прости тама некој турбофолк пеачка или било, шо со... Знаеме како изгледа, знаеме како се носат, како се представуваат и слично. Као, имаме одговорност, како уметници имаме одговорност. Мора да имаме некој морален компас за тоа што правиме. И затоа исто верувам во фанкшу и во тоа што ние го правиме. Затоа што искрено верувам нека тоа што го носиме за да биде по-добро утре. Не за да бидеме кул и да не гледаат. И да не знаат. Само зашо? Зашо требало да не знаат. Као, кул. Не разбираш? Те разбирам. Да. Мислиш ли дека ке искочи некој од Македонија како со светски рич? Светски достиг? Или пак се враќаме на тоа дека не е битно тоа? Да, пак пробуваме да играме по нивни правила, по тоа што они ке кажат, по тоа како на нив им се свија, кога ние може да си направиме на... Парче земја на југ. Свегиш? Добро. Сваќам. Да, валја ја се враќам назад пак на тие мои некои таргети што морам да си ги ставам и свикам овака вреднувам делово, као нели ми треба некоја бројка за да го вреднам, дали музика е прегледи, преслушување, не знам што. Зашто ова ми кажува колку вреди ова, наспрема како се осеќам. Така да, може би тоа е моја некоја субјективна прецепција и вреднување на ствари, што може би во музика не треба биде во предно ставено. Па да, и знаеш, верувам дека едно од работите за што толку многу сакам музика е заради тоа што мислам дека е најблиску нешто паралелно со животот. И дека од моето искуство за пробам да сватам како функционира креативниот процес, што мислам нека самото тоа од почеток е погрешно, заради тоа што мислам нека никош нема да го имаме вокабуларот, ниту пак ќе имаме капацитетот да сватиме како функционира вистински креативноста. Ама воедно сам многу блиску да откривам како и јас реагирам и како јас во кои состојби и како сум поставен и како тоа влие на музиката што ја правам. Мислам дека сам многу паралелно поврзани со животот и затоа толку многу ја сакам музиката. Зашто мислам дека е испреплетана со животот. Дека е делот од тканината од која што направена животот. Од овој универзум и од сите тие подземни правила што си влијаат без разлика дали ние сакаме или не сакаме да ги видиме. И да ги препознаем. И мислам нека многу често можеме само да наблюдуваме повеќе од колку што ние можеме да влијаеме на тоа. И верувам нека
И за тоа што го кажа, може би во музиката е побитно е како се осекеш од тоа колку прегледи имаш. Дори мислам дека и тоа, земи го било кој аспект од животот, енергијата, наместо и интуицијата и твојата емотивна интелигенција наспроти, може би логичкото и како треба да биде. Дека може би скоро секогаш кога постапуваме на она првичното, како да го кажам ово? Дека дури од бизнис аспект, кога ти ке се фокусираш на тоа како се осекаш дека го градиш бизнисот, како се осекаш дека го правиш целиот процес на продажба и на продукт создавање, кога тоа вистински ке го осекаш дека е енергијата ти е на место дека го правиш тоа, ти гарантирам дека многу повеќе ќе се одрази во бројките. Зашто бројките се само резултатот. Бројките се само мерката. Да, бројките се само она бројачот на колку кошеви си дал, а не кошарката. Разбираш, а ти ако уживаш додека играш кошарка и ти убаво кој шутираш и убаво ти кој ќе дошу 5 саца валя да трчаш кој никој не му се трча и воедно тоа е дел од или од вајда како го кажа патењето, така? Кај што зашо се ја да станам у 5 саца да трчам, нели сакаш кошарка да биш, така? Треба да трчаш 5 саца валя. Да шутираш па цел ден, така? И ти ако уживаш во целиот тој процес и ми кажа, колко е јако, пошто утре пак ќе доам, ќе трчам и денес га трча вака, ама се сватив дека ако трчам вака цик-цак, као многу боле се движам кога ќе играме и као вие не може да ме пратат и можам по-слободен да бием и дам повеќе коше. Ти ако се фокусираш на тоа, тинг-тинг-тинг-тинг-тинг-тинг-тинг, ќе се пуни тоа. Mm-hmm. Од 50 ќе станат 80, ќе станат 110 поени. А што мислиш за фактот, зашто кажа, нели, како музичар, како креатор, ево ја до негде ќе се пустиве там како креатор со подкастов и се, тоа што го ставаме е битно, дага, и тоа што креираме е битно, како влие тоа на луѓето што го искусуваат, дали го слушаат, дали го гледаат, што земаат, тоа што размислуваат, го дај како лош пример Turbo Folk, дага. Дали Turbo Folkот, според тебе, креаторот на Turbo Folk го прави тоа затоа што мисли дека тоа луѓето го сакаат, или тој исто така крија нешто што може би него му е интересно, а луѓето се привлечени од тоа, зашто човечката природа, ако нифи ми е привлечено Turbo Folk да слушаат, а не некоја што може би подлабока, не знам никако би го дефинирал, дали подлабока или по-квалитетна, може би не е правиот збор, не знам, ама не знам, еве, например, творба некоја која што може би има подлабока суштина. Знаеш, мислам дека се неколку работи што ми доаѓаат и може би ова е воедно, кога би имал време малце повеќе да размислам, може би уште повеќе аспекти би можел да доловам, мислам дека во моментов има две. Едното е растеш и растеш со нешто. Со работите на кои што си изложен. И воедно, може би во тој момент, како мало дете ти гледаш како некој се забавува на Turbo Folk. И ти ја гледаш енергијата и среќата во очите на тело. Така, без може би да видиш дека може би на Turbo Folk се пие и се дрогира и се прави и се шо и да се прави. Така? Ама тебе како дете тоа ти е впечаток. Така? И тебе ти е како го носиш тука како некој возбуда во тебе. Така? И ти растеш, и сега тоа е вајде еден момент со околината во која што си пораснал, така? Ако се проложи со тоа, така, ќе има нови генерации што пак ќе се диват на тоа и пак ќе се создава тој и може би ќе одиме само надале. Може би уште по, не знам, може би промискуит, не можам да го кажам се со протеза, нема ни да пробам, нема веза. Промискуитет? Да, као тетно би станало и сето тоа би било по за повеќе внимание и за повеќе од што и да е тоа што е можеби негативно, така? И само би одале повеќе надале, така? Зашо во 80-ти било лудница тоа што правила Мадона и сега во поп музика има луѓе со
со една линија овде носат, за да не се гледа како тоа е сега тоа и утре ќе биде како кој ќе искочи гол, така? Што мислам дека веќе се деси. Да, ама и да се прибрзам нова пред да изгубам мислата. Не е ли тоа неизбежно ако Турбофолк песна е пример земе има кој ќе извади некој Турбофолк песна милион прегледи има, а него ќе извади песна, еве ти ќе извадиш песна, таа има 10.000 прегледи. Да, па се влијанието е едноставно ричот, тоа пак ќе се враќаме назад на општеството и тоа може и мене ми крија некои фрустрации со кога ако правам ја некоја емисија или подкаст, некој ние ти се може збориме за глупости, збориме да за трачеви она за кој што направил и ќе има повише прегледи. Колку мислам сфиге да. Е па сега вториот аспект што гледам е мислам нека е нивото на свесност. Разбираш? Значи колку ти се отворени очи, да речем. Ако јас имам слушано од Моцарт до Бах до Итана и Лед Цепелин и Пинк Флойд и Джими Хендрикс и се живо идио, така? Кога ќе ти се представи тоа, ти имаш многу јака палета за да усетиш дека може би тоа е малца помалца квалитетно чоколадо, но некој му се свија, може би во моменти и ни треба тоа помалца квалитетно чоколадо, така? Mm. Ама ти си го пробал на шведско, или швајцарско, ти извини. Ме свегаш, кој најубавата чоколада. Кој тонака го јадеш и не ти се верува, кој оргазам, знаеш? Као шо и да е, ме разбираш? Дори тоа е лошо, па шо пак е задоволство. Би требало на друг пример. Да, ама као, е онака шо као, сега си свесен, леле, као, човечкиот ум и човечката вештина може такво нешто да создаде. Свегаш, као, леле, види го ова, како може да е ова толку добро? Ме разбираш? И ти сваќаш тоа и викаш, аха, окей, кула е тоа, ама, ле, камо да може тоа вие ова да го пробуват, ле, нема кизлудат, сваќаш? И мислам нека тоа се ниво на свесност, ме разбираш? И сега, воедно, обштеството во кое што живееме, треба да се свати на кое ниво сме. Така, ако има 100 милиони прегледи True Folk песната, што може би влија на по инстинктивниот дел од нас, така? Или не инстинктивниот, туку како беше? Примален? Да речеме, тропом. Затоа што ова звучи лошо, а сакам само да го доловам како пример. Што? Тоа значи како многу повеќе луѓе се може би на тоа свесно ниво, за разлика од 10.000 луѓе што ќе го слушаат тоа на може би ја што ќе направам. А не дека јас сум Господ, тоа by any means, има многу боља музичари од мене. И тука има многу боља музичари од мене. Што никогаш не биле на Беркли, се прекрасни музичари. Као, не можам да знам, мал празним се фатам. Значи, мислам нека тоа и еден вид е као нашата одговорност, пак се сведува на нашата одговорност. Значи, ти сакаш да направиш нешто квалитетно, ти ја превземаш одговорноста за твојот ефект. Мислам дека голем дел луѓе прават без да земат одговорноста што ја носат со себе кога ќе искочат ќе го направат тоа само за свој интерес или за ја да направам пари или за ја и пак за шо? За ја пак да имам добра кола, за ја да можам се покажам. За што? Ме разбираш? Се вртиме у круг. Во 2019-та даде едно кратко интервју за Радио Слободна Европа. И тоа беше мислам дека релативно брзо кога се врати од Америка дека. И ми даде некако на тој интервју баш емитуваше некоја така позитивна оптимистичка енергија, гладен за да се докажеш, амбициозен, енергичен. Да. И сега само ти прошел некои цитати од тоа интервју да ги разглаваме пак дали уште се осеќаш така и што си мислел кога си ги кажал и така. Да. Се смеам зашо мислам дека беше многу кратко интервју и не беше два сади, а? Да, не, нема веза за тоа, као, искрено, мило ми еш овака, пошто сускам дека можам да одговорам. Беше много интересно, пошто мислам дека, као, спомнала да се врати да се докажам, и се врати да се докажам, као, знаеш, али... Да, насловот беше на интервјуто, се врати од Америка, за прво да се докажам дома. Така да очигледно, ебе, тоа е причината, не друго да шо го зборев. Да, по тоа, да. Да. Окей. Окей, значи, имаш кажано. Имаме квалитетни и креативни музичари тука. Меѓутоа, мислам дека сите се штедиме затоа што не гледаме многу потенцијал во тоа што може да се случи во Македонија. Но, после продолжуваш, исто така осетив дека има нов бран енергија, нови млади луѓе што сака да направат нешто и мислам дека сме само на почеток. На почеток на што? На тоа што може да се деси, мислам дека тоа што го приметам со нашата
тешко е да кажеш дори сцена, зарито што се усекам дека са поединци ентузиасти најмногу. Се усекам дека на неколку наврати си има случано кај шо ова ќе направи нешто, тоа ќе биде, ова ќе направи нешто, ќе се деси, и си као, леле, сварно може да се деси, као тука секој пат као да сме, таман да се деси нешто, да го направим ова да... Као, има таква енергија, има таква возбуда, леле, ај да направиме нешто, и се прават некои ствари, кои шо, еј, као, еј, ова може да функционира, и таман да го направиме да функционира, функционира, некако се руши, мислам дека тоа е главно од... Но што го правиме мовето со робски менталитет и со бивање на чисто со сам себе. Кој што знам дека јас лично сум сигурно на моменти сум подклекнал на тоа и сум, може би сум направил нешто да се прекине за... Да. Дали мислиш, ево јас ќе поистоветам ова што мене ми е близко со IT индустрија, што IT индустрија кај нас не постоеше до пред 20 години, 30 години. Да. И почна една фирма, две фирми, како аутсорсинг, нели? И македонскиот талент со тек на една генерација стана сега нели најголем извоз во држава е IT талентот. Да. И мислам дека се има криране на земница на многу јак IT талент овдека во Македонија, на многу нели мало подрече. Дали мислиш ти дека ако се сврти фокусот на музичари во Македонија се напред на земница кон светско ниво да почнат овдека да продуцираат музика за светскиот пазар, може ли такво нешто се направи, некоја силна зенница овдека за да искочи музика од светски стандарди тука. Да. Малце ми е тешко да кажам, но зашо заради тоа што од еден аспект као музиката е на некој начин настаната комодитет. Ко секој може да направи, ти може да симнеш апликација се да почнеш да праш музика. И мислам дека... Не сметаш ли дека, извиниш ке да прекинам, та бариера на влез малце сега раздрмана и пробиена со социјалните медиуми. Да. Нели не ти е доволно ли само да пумпаш, мислам, пумпаш може лош спор, ама да пласираш песни на социјални медиуми и колективно се пласираат, нели, како една зеница наша македонска на глобален пазар на англиски јазик. Да. Музика и се дека не пукне некоја на TikTok, на YouTube, на Instagram, што биде. За да стане големо, може би ќе стане големо, а мислам дека сме во момент кај што скоро се може би од западната музика веќе е направено и е само може да приметиш така како да речеме дека пред да почнеме да се враќаме назад, последниот брам беше трап музика и после тоа се враќаме на сега имаме 80-ти влијани. Па после Silk Sonic стана 70-ти, па сега кај да 60-ти. Така да се усекам као веќе да се е некако направено од западна музика и како да ги повторуваме работите. Така, тука сме, ама некако ако најдаме некој ремикс на жанрови или нешто, што технички е така, мислам, се е веќе направено, се веќе постои као и нешто што иновативно било како последица на некој ремикс, на некоја комбинација ствари. Тоа со социјални мрежи, тоа што многу ме радува, што мислам дека, зашто долго време сум во ова усмисла и во средно имав бенд што сакав да свири и во тој момент јас не осекав дека можеме ние да одиме да свириме во Србија и во Хрватска и во бивша Југославија. И мислам дека сега со социјални мрежи гледам, ние со Фанкшуј свириме константно, Дина гледам дека иде цело време надвор и пее на македонски јазик и пееме на македонски јазик и свириме во бивша Југославија и мислам нека тоа чувство за тоа што ни се зборало како било во Југославија од нашите постари, некако како да барам ја како да го разбираме се и има еден момент на една топлина, едно доволно непознато, ама доволно познато, дома е, ама не е баш скроз дома. Што однака идеш во Хрватски и вика, еве, дојдоа македонците. Знаеш, како да имаме, да ни останат од таа свесност и заедништво од Југославија. И ако било што прво јас би, ако некој се нафаќа од Македонија, прво дај бе кај нашите, дај наши сме си Србија, Хрватска, Босна, као наши луѓе сме си, само малце ни различни јазикот, као истите работи сме поминали.
Да, може би Хрватска во Европска унија е малце понапред, ама тие сме. Има море. Има море и разбираш, Црна Гора, преубаво е овде, као може би е многу убаво. Зашо бркаме да им се покажаме на у Германија на англиски да пееме или било шо? Као, први основно мислам дека никош нема да биме по-кул од американец да си пее американска музика. Тоа е као, колко е интересно кога некој јапонец ке ни научи македонска народна песна, кула 3 минути и после тоа го забораваме. Као, зашо си го правиме тоа на сами себе? Као, зашо пробуваме тоа да го направиме? Као, имаме доволно голем пазар и као, доволно голем сен за единство и мислам дека тоа може да се искористи сега, да се напреј. Имаме ли доволно голем пазар? Може ли музичари дека ја мислам дека ние како случајно дека од 20 одржуваат музичари или имаат работа на страна за да го бркаат својот музички сон, пасија да. Хоби. Мислам дека само како ја изолираш Македонија е многу тешко, да има неколку луѓе што го прават тоа и мислам дека е тоа пак поеден од некое друго време. Ме разбираш? Дали било одма после транзиција додека било транзицијата или уште во Југославија. А ако почнеме да разгледуваме како Македонија дел како од нешто што било поголемо, како што и тоа е пазар и луѓето се желни да чуе, па дури Бугарија сака да слушаат македонски артисти. Мислам, тоа го знаам и со... Нема навлагам там, нема виза. Али, ме разбираш, така као Македонија е многу тешко само по себе. Ама ако имаш турнеја ни цела бивша Југославија и да имаш некакво има до Хрватска, па и Словенија, ти можеш многу, многу бо да живееш. И тоа е возможно со македонски албум, македонски јазик. Да, да. Окей. Okay. Друго нешто кажа од интервјуто, во интервјуто. Подсети ме. Да. Успев да видам како функционираат многу успешни луѓе таму, збориш за Лос Анджелес. Да. И мислам дека тоа што нас ни фали, тоа што нас ни фали во Македонија работа. Ако едно нешто може да донесам и да бидам пример за тоа, е вистина да се посветам и да работам. Да. Тоа се уште го мислиш? Мислам дека тоа секогаш ќе биде фактор, да. Да, мислам дека многу сакаме да се зборувкаме тука и да си кажуваме како треба да биде и како може да биде и како требало да биде и како кој што забораваме да правиме. Тоа колку од музичари кај нас? Па многу често, скоро сите. Мислам, сите си патиме тоа, мислам. И ја да не искочи дека ја гради са мами, дека сум машина. Знам дека работам, да, као, знам колку имам работено и знам дека многу често воедно и работењето погрешно насока исто лошо. Тоа што го правиме пред малце моабетот со пак робски менталитет. Драги Иванов, робски менталитет. Тоа ќе оставам во насловот на подкастот. Да. Како ние сме робови. Али во принцип тоа е. Мислам, нека, да, треба да се работи. Треба да се работи и треба да се за вистински да може пак, вајде тоа е цело време се вртим на истата, ова е моето гледаш, вајде како го објаснам. Е дека, така, ќе си ги расчистиш тие работи, што, знаеш, тие несигурности и слично, на крајот од денот останува ти пак да треба да работиш, да праиш нешто. А нешто што мене ми има помогнато е да размислам, но често сум бил као, е, знаеш, ако го добиам овој, ако го направам тој, ако ги имам овој и вака, сум као, ај размисли ако ги имаш сите пари утре. Све ти е покриено. Као, можеш да идеш во едната насока, кај што е комплетно задоволство, така. И кај што е, како ќе дое, као instant gratification, или познат термин на интернет сега во последно време, а е воедно задоволство, би рекол. Као, кидаме на јахти, ке се журкаме, ке пиеме, ке се другираме, и ке се... И све поред, така, тоа ќе ти биде, кога ќе направиш, ќе ти биде супер, јутро пак ќе сакаш да го направиш, или за еден сат пак ќе сакаш да го направиш. И кога нема крај на тоа, нема вистинско задоволство, тоа е као секош ќе ти треба повеќе, и овој пат нема да испиеш две чаши, ќе испиеш 3, 5, 10, и нема да шмркаш една линија, ќе шмркаш 5 линии, пошто тоа, до кај ќе се однесеш. Тоа е едниот таков, и другиот ги имам сите пари на светот и можам да правам што сакам на светот. Што би правил.
мислам нека пак би станал ви права музика. И мислам нека кога ќе сватиме дека е тоа, тогаш вистински, барам за мен, и ова е исто така многу субјективно, ама само така можам да го кажам и мислам нека од тоа што имам гледано и слушано од различни луѓе, мислам нека вајда на тоа се сведува ти, без разлика што и да се деси утре, ти сакаш да станеш и тоа да го правиш. И тоа ќе те води да работиш и да правиш повеќе. И да, ако ќе имаме сите пари на светот, или шо и да ни треба, шо мислиме дека ни треба најмногу од сето тоа, пак утре треба да станеш и да правиш нешто. Пак треба да го живееш животот. Пошто ако ги добиеш сите ствари, као, шо, ки ги земеш со тебе ако ќе умреш, или шо и да е, као. Пак треба нешто да правиш. Така да, треба да работиме. И сите не е битно само музика, мислам дека сите ако малце ги тргнеме, ги расчистиме стварите што ни се у глава зашо ги правиме стварите. И сме као чекај малце, дај да мислиме малце поголема слика како овде да биде боље, како овде, може да биде боље. Само ако сакаме, иако треба да седнем. А не да мислиме како тоа само нас ќе ни биде бенефит и како ние ќе се земеме за нас, па другите некоја мислат. Зашо што мислиш дека може пак назад на може би се враќаме назад на роб, мислам некој говорите робскиот mindset. Така ќе ви кажеш робски mindset, ама зашо прашањето беше зашо кај нас мислиш дека има толкава верзија за работа во Америка, не е така, во Америка сите се како па нели класико на rat race. Не е така, не. Не е така? Не. Има мрзливи. Не, работата што мислам дека Америка се толку многу, што спектрумот на од се за било што е многу голем, така да имаш луѓе што многу работат и многу напредуваат, и мислам дека на крајот тие се најверојатно луѓето што ги гледаме. Да, и најверојатно што има доста големо влијание и импакт, кога што лошо пак ќе се изразам, лошо ќе звучи, ама на некој начин така тие ги носат на грб другите. Mm-hmm. Разбираш? Али воедно што значи дека има и кај нас многу луѓе што многу работат и како многу се трудат и како се успешни. Па го заборев прашањето, може да ме подсетиш. Ама прашањето беше зашто има верзија за работа кај нас у Македонија, мислам верзија. Еве тоа е стереотипот, дека ние не сакаме да работиме и одговорот обично е затоа што и мислам ја така си го одговорам е затоа што кај нас нема поента да работиш, бидејќи лимитот за просечниот македонец е познат. Знам колку можам постигнам, тоа ми е ограничувањето, зашо да заработам повише од тоа, бидејќи не верувам дека можам да се кренам над тој лимит. И ја мислам дека тоа е резултат на, мислам, причината за тоа е затоа што во Америка се слагам. Не дека сите се таму убици, волци, што да е. По 90% кога што викаш ти се, кажи го овци, са ждребења, така. Ако спорбате волк или овца или вате, да, може да. Лоша аналогија. Ама работата што тие што се таму топ 1, топ 10%, тие се екстремно експонирани и тие се пример за ова треба го ти манифестираш или треба го следиш овој пат за успех, а кај нас тоа не е на виделина. Па да, интересно и тоа, знаеш зашо, пошто мислам нека и тоа е многу специфично, пошто ти од тука бараш за такви луѓе. Ма разбираш, има луѓе што да, можеш да ги најдеш таму. Да, вајде, тоа е убавото што можеш ти идеш и лично да ги видиш тие луѓе таму пред тебе да бидат, што ние сме малце по дистанцирани од тоа. Ама мислам нека кај нас има вака нека обичен живот да си тераш кога меѓу луѓе, нема многу да се збори за предприемачи како да си. Нели сите ќе ти зборат, знаеш, мислам дека да, главното е тоа кога имам цели и сакам вака да направам и така да направам. Има страф и срам кај нас да доеш на јавност и да кажеш јас успеав, јас глеј ме, глеј што постигнав. Па да. Сваѓаш, а обратното е таму, таму се почитува тоа. Да. Знаеш ли мене, ја имам подкаст How to make it formation. Знаеш кој ми е тешко на имам гости, што сакаат да се на тоа дека да кажат споделат својата приказна. Тешко ми е. Као ќе пристапам на луѓе што стварно ги почитувам што се постигнале. Едноставно ќе кажа, не сакам да се експонирам, ми е тоа најонака честата реплика за. Да. Да. Не знам, мислам дека тоа е еден европски менталитет. Али се враќаме да. Да, али вали има еден момент на тоа, знаеш, као до многу скоро сме биле сите еднакви, така као
ти можеш толкова шо можеш. Сега наеднъж, еден од нив реша ти да напред, да смени нешо. Знаеш? И сите други се као, како можеш ти да отидеш тоа да го направиш? Ние сме сите исто. Ако ти треба да биеш директор, па што туриш, ја треба да бием директор. И сме као, чекай малце. Он ќе биде директор, па што работи. Као, работи ти и ти ќе стигнеш до некада. Ме разбираш? Ама мислам дека тоа е работата што вајдајте го прашањето, а верзијата е зашо мислам дека и воедно многу имаме тоа кај што луѓе имаме многу примери, мислам дека на луѓе што па и не се труделе толку многу, може би, и не работеле толку многу, а добили нешто што може би не заслужуваат, и се сите сме као, па ако он може така, па јас сакам така што има да работам, е будалали сум, ја кидам ки се лупам главата земја. А мислам дека се индивидуално на твоје, као ти го правиш за тебе, за ти да даш напред, за ти да биеш боље. Секако ќе има дека некој ќе му да се даде и ќе му се напри, и шо, кој ќе го земе тоа, најверојатно, тоа е пак, ќе ги нема латките што му треба да стигне до 100-то ниво и ќе се сруши. Тоа е само прашање на време. Ти само продолжи, прави го твоето, изгради го твоето кој што треба, и ако ти и уште 100 други луѓе го покажат тоа, наеднаш, таа е таа одговорност и перспективата ќе се смени и кај нас, ќе биде дека чекаме се преку глава ние да видиш, мисла дека нешто знаат и дека пробуваат да скратат пат и им се дајани ствари, гледа ги цело време се брукаат и лом се прат, дај бе, кај овој шо работи, дај ке бидам ја ваков, види кој он си изгради, може би 5 ката куќа, ама куќата му е цврста, не му се руши. Овој 100 ката, ама кога стигна се сруши до -200, ме разбираш? Така да, може би е начинот на кој шо ги гледаме стварите. Имаш и цитат за трпение, што мене ми е многу актуелна тема на мој обед, моментално. Зашто сум многу нетрпелив. Ага. Мислам дека тоа, и се време се зборам и со луѓе близки со кои што ги имаме овие мовети, као, мислам дека трпение може да биде најголема слабост или најголема предност. Добро. Ако ти го совладаш трпение, и ја мислам дека трпение е повеќе способност него карактерна особина. Океј. Okay. Мислам, зависи как пак си го живе живот, ако си пасивен с животот, ќе кажеш карактерна особина, ама ако не си, ако си проактивен, ќе кажеш тоа е способност што сакам да го совладам. И сметам дека големи успеси се креираат на долги временски хоризонти и затоа ти треба трпение. И пак се враќам назад тоа дека трпение може, ако го немаш трпение, тоа ќе те саботира тебе цело време да сакаш да правиш шорткатс, да кратиш, да што е можно побрзо, инстант гратификација, кој што викаш ти, наспрема delayed гратификација, и да си го изодиш падот и да биеш спокоен со тоа падот што го идеш. No. И ти имаш, кажано, секој дојде во своје време, на своје место, само треба да имаш многу работа, и единствениот успех би рекол дека е да се будиш среген. И... Ми се свигаше ова што го кажеш, сега да ти го прочитам чисто да те вратам таму. И дали се уште го веруваш во тоа, или мислиш дека нешто или си сменил нешто од стафот е, од тоаш? Да, многу ме израдува, зашто мислам дека интересно е како мислиме дека многу работи се смениле, а кога се слушам и како ова вчера да се кажало дека, мислам дека малце поинтензивно го кажам тоа таму, кога многу пока сигурно. Мислам нека се уште се усекам така и вајда може би сега имам малце по-добро објаснување за тоа што сум го кажал, а тоа е ако ти го правиш ова што го правиш сега и ти е убаво и ко ти го носи најголемото задоволство и ти уживаш во тоа што го правиш, шо ке ти е трпение, ти веќе си таму кај што треба да биш. Трпението вајда ке ти треба кога ти си као, оле, ово го правам да стигнам таму. И кога ќе стигнеш таму, само да го добиеш тој хај пак, да помине и после тоа пак да биеш трпелив за да стигнам до таму. И кога ќе стигнеш таму, хај, и после пак паѓам. Така да мислам нека вајда пак се сведува на тоа. Ти немаш долгорочни цели за кои што треба да имаш трпение?
Баш го живееш ден за ден. Па мислам дека, имам визии за тоа како сакам нештата да изгледат. Мислам дека кога правиш тоа, што го сакаш секој ден и кога ќе се деси нешто голямо, пример хит или шо и да, така, ти си као, еј, ле, колко ми е мило, знаеш? Као, еј, кул. Ама мислам нека воедно кога си во мир и на себе и го правиш тоа што го сакаш, би требало да ти биде драго кога ќе се случи тоа, ама исто така кога има потешкотија да ти биде драго. Или пак може би многу чудно ќе звучи, ама дури може би нито да немаш ни за доброто, ни за лошото некоја конкретна реакција. Поточно, татко ми уште еднаш, кога цитирам ви како, кога си во мир, секоја емоција е погрешна емоција. Во смисла, ти кога си во флоу и кога си зен и кога го правиш тоа што сакаш да го правиш и тераш. Знам дека мене ми се случи кога работам музика, знам да се исклучам и да помина време јас да вака било 4 сати, да речем. Во тој момент и добрата емоција како возбудата може да ти измести од там. А целта е ти да бидеш во тоа, за ти да продолжиш да го правиш тоа што сакаш да го правиш. Исто како што може и лошата емоција да ти измести. Ме разбираш? Дека во тој момент и добрата, секоја емоција е погрешна емоција. И кога ќе се деси тоа, треба да ти биде мило, треба да се радуваш. Например, ова многу ми израдува се, многу убаво чувство ми доја. Као, леле, многу ми е мило што тоа сум го кажал, вајда длабоко во себе се уште го осекам, сега може би поубаво го разбирам. Ме разбираш? Али сега може би, да, и можам подобро да го објаснам, зашто може би сум стигнал на тоа да, као, мене задоволството денеска ми беше што отидов у студио и работав на музика. И убавото ми е што утре ке се разбавим пак и отидам у студио да ке работам. Цели некој конкретни, сакам толку пари да правам, сакам ова да го јам, сакам тоа да го јам, мислам нека повеќе ги гледам кој што кажав као визии. Например, го замислам животот како сакам да ме биде. И многу често сваќам нека всушност животот што сакам да го имам ми требаат многу помалце пари од колку што мислам дека ми требаат. Во смисла, го замислам како сакам да ми биде денот. Како сакам да го поминам денот. Како сакам може би да ми изгледа студиот. И сега, ако седам тука и работам цел ден и сум као, еј, знаеш колку би бил лубо кога би имал уште еден синтесайзер. За да можам тоа да го направам. Кој ќе замислам тоа како визија, многу полесно се случува да се склопат коцките, ја да направам екстра пари за да го купам тој сайзер што ми треба. И многу почесто се случува да сватам дека чекај моце, јас свари веќе имам се што ми треба за да го направам тоа. Ја само се бладам дека ми треба тој сайзер, за да се усекам боље за сам себе. Што, исто така морам да кажам нешто што ми доекам мисла. Седам тука и нели, звучи ме како сведан и јасно животот, како до ден денеска, секој ден е милиметар по милиметар да стигнеш малца поблиску до тоа што сакаш. Кога секогаш, далеко од перфектно, далеко од најбоље. Да. Не, ја мислам дека битно да се кажа. Не, мислам ја ако некој што слеп подгасам, мислам дека свесен дека ја јавно зборам, дека ништо не знам, така да. Да, да. Знакав што на Аристотел или кој беше, знам само дека ништо не знам, така. Да, скрос и Рик Рубин еден од нај знам, да. Да. Земи моја книгата The Creative Act, A Way of Being, многу многу баа книга. И таму има и сфери многу од подкастите што ги гледав со него, често кажуваше како we know next to nothing, као ние скоро ништо не знаеме за универзумов, за животот, за и како тоа е многу убаво место да бидеш, зашто како секој си отворен повеќе да научиш. Така да
далеко е тоа, е, не знам која камера да гледам, а сварно, као далеко е перфектно, далеко е rainbows and sunshines и све е розово, као. Ама, да, вајда вакви моменти ти прават и да биеш благодарен и да се подсетиш на ситуба и ствари, така да. Фала ти. Повели друга. За трета сезона, ше една шка да. За тоа сум тука, да, да, yes. Да ти отворам чакри. Thank you. Да, интересно тоа што кажа, бидејќи искрено мислам дека баш луѓето кои што мислам дека тоа е право пропорционално прифаќањето дека не знаеш со моментот да учиш и да се растеш и да се сознаваш, бидејќи no. Мислам дека баш луѓето што најмалце прогресираат и учат, го имаат ставот као ја знам се. И баш там, ако го имаш ставот ја знам се, тогаш реакцијата на нешто ново или контра на твоето мислење овој ништо не знае. Така, да. И го имаш гледано ти толку со знаењето дека е као круг. Не. Као, идејата е дека колку помалце знаеш, као површината на кругот од страна е помал. Mm-hmm. И тоа мислиш дека у ствари многу малце ствари не знаеш. И као почнеш да ги учиш, у ствари се зголемува кругот и површината на надворешната страна на кругот станува поголем и ти колку повеќе учиш, сваќаш дека уште колку повеќе има што треба да научи. Да. Да. Интересно. Супер интересно. Топ, мега интересно. Найс. Јас ги поминав те точки дешо, сега ги поминам. Ти сакаш нека тема, што е најдопрвме да ја допреме? Што знам. Јас размислав да те прашам. Ајде, прашаме слово, да не биде само едно страно. Да, да, пошто се усекам дека, да, многу зборав. И... Да, па не знам, мислам дека имаше, да, знаеш што сакам да те прашам, може би првото прашање што ми текнуваше на почетокот на подкастот, бевка, као, тогаш си дошол у средно и си бил као, еј, знаеш колку ти љубоморам, као ти, не знам точно како го кажа, као, дека, еј, ти љубоморам, што као знаеш што треба да, као, знаеш што сакаш да правиш, какво? Независно со мене, дали се уште така се усекиш? Не за мене, туку за, ти се случува ли? Се осегам дека се уште ја барам мојата, не знам дали е цел или движечка сила, затоа што знаеш, размислував, ја многу сум, ја сум емоционално се движам или носам одлуки емоционално, ама рационализирам се, ако има смисла. Okay. И таа рационализација доаѓа пред и пост од луките. И обично е различна. И не знам, еве на пример, затоа и те чепкав за темите на мовет, за бројки и за достиж и за себе, бидејќи не знам од каде доаѓа таа потреба, ја се споредувам нели на глобално ниво со луѓе. И овој подкастот што го правам, на пример, мојот што го прави мене, јас знам дека е квалитетен. Ама негде длабоко мене се викам, знаеш, као колку може луѓе ова да го гледаат? 20.000 луѓе, ако е супер епизода, 10.000 луѓе, 5.000 луѓе, зависи како ќе помина на социјални медиуми, си викам. Замисла 2 милиони луѓе да гледа епизода. Не за ја да си добивам нешто, ама едноставно импактот што го имам, нели? Затоа што на крајот еден од инпутот е, нели, да седнам ја и ти да го снимам подкастот, ја се ова да го организирам, е ист дали публиката ќе биде 100 пати поголема или оваа публика. И дел е може би его, ама дел исто така како што оставаме позади нас. Да. И него ја цело време се справам со тоа, некој као имам, она, не знам дали е робски мајнцет или не знам што, се пробам да се борам против тој робски мајнцет, не знам кога се качам на вон и го гледам Скопје и си викам, леа, види колко е мал град, види кај сме, као, знаеш колко кафе светов си викам, као. И дали, нели, дали, и пак си викам, она, као, зашто рационализирање си викам, као, дали ми се, дали ги посветам 10 години мојот живот овдека, градење нешто овдека или као дидам да го истражувам светов, знаеш? Да. Да ги достигнам те границите негде на светов. Затоа што еден живот имам, сваѓаш. Зашто ја у мојот млади 20-ти години се осекам дека многу ги поточив пасивно и сега баш уште екстра притисок имам као сега ми е време да сеја овие 10 години ми се тие, ако нешто експериментирам, ризикувам, идам 100 на саат, 200 на саат, идам даска. Не. Сега е времето. Yes. И назад на прашањето дали уште сосегам така,
до негде делумно да. Делумно да, затоа што тоа ти шо, го неам ја тоа што ти ми го објаснаш. Као, доволно ми е да станам и да уживам у процесот на секој невијето, ја го неам тоа уште. Значи, ја пак си го рационализирам со целта, колку ќе постигне оваа епизода, прегледи, колку ќе достигне луѓе, колку ќе биде, како ќе биде примено за мојот бизнес, какви бројки ќе има, насперма, нели, у денов што треба правам ја, бидеќи стварно ми е... Тежок ми е, секој дневиото ми е тешко. И тоа, нели, свесно сум влегал у тоа. Да. И затоа, валја си го правдам, и мене ми треба да тие бројки за мотивираат кон преку секој навијето. Така да, не знам дали ти одговори в прашањето. Да, да. Као, мислам, дека има три аспекти што би сакал да ги спомнам, а тоа што ја кажа. Као, едно е... онако, ја да бидам најдобар и слично. Се пак е чепном на несигурност и такви работи. Мислам нека сите ги носиме. Кога тоа е, мислам нека тоа е и дел од задачата на животот. Кога да ги најдеш и да ги искорнеш, да ги извадиш, да ги исчистиш, да си сигурен. Мислам нека може би нешто се случи, ако што може би ти треба да го измедитираш, да се вратиш назад, да видиш што е. Да видиш од кај ти е тебе потребата ти да биеш број еден. Затоа што мислам нека исто така, тоа поврзано со имаме еден живот, доставиш трага и слично, и тоа е его момент кога ќе размислиш. Боше кога, кој сме па ние доставаме? Што сме ние у големата големата скица на животот и на универзумот? Кој сме ние? Шо кога тука сме дојани за да поднучиме нешто и за понатаму може би има нешто, така и знаеш. Така? И друго е много интересно тој аспект на као, е, Люба Мораева, например. Пошо, и може би ова ќе помогне за било кој кој гледаме некој на социјални мрежи дека му е многу убаво и било шо. Као, искрено ја у тој момент... Зборимо средно. Да. Мислам дека у тој момент ја не сакав никој да биде у моја кожа. Ја бев депресивен, не знам што ќе правам. Као, да, сакав музика, ама знаеш колку пати ми се измеша работите и бев као апсолутно си немал ништо да бидеш љубоморен. Пошто just like you, исто кога те изгубен. Знаеш? И тоа е многу интересно, пошто сите можеме само да видиме како му на некој може би од надвор и како го представат, ама да бидеш у нивна кожа е многу тешко. Знаеш? И се сведува на тоа, знаеш, као, вајде и тоа еден момент на, и тие некои идеи, као, Скопје не е доволно, ова не е доволно, тоа не е доволно. Тоа мислам дека си и вметнати ствари, свесно, подсвесно. Зашо мислам дека главната цел е, ти си доволен, Скопје ти е доволно. Ме разбираш? Кога ќе стигне до кога ќе се удри плафонот, тај ќе мислиме тогаш. Сега дај да го удриме плафонот. Може би има многу поголеми можности од колку што мислиш дека може. Ме разбираш? Те разбирам. Само што... Знаеш... Абе... Тешка тема на мовете. Мислам, тешка тема. Не знам дали е зборот тешка тема. Едноставно е неш конфликт на... Ставно збор за што ти е горивото, движешката сила, сваѓаш. И сега, ако движешката сила не ти е секој невиот, ако што во твојата ситуација, ти треба нешто друго да движи, да занимеш пасивен. Па да, и тоа е многу интересно, па што и тоа мислам дека е дел од западњачката, америчката култура, дека ти мора да имаш некоја цел, ти мора да работиш на тоа, и ти кој вика дека мора? Ти текнува душица што викаше македонски? Многу работи кажуваше. Едно од сварите ги гарант ке се согласи. Единствено мора да се умре. Што мора да се умре, да. Нели? Да, се слагам. И го памтам тоа, да. Колку било точно тоа? Ја го цитирам тоа. Да. Кога ќе ви кажа дека мора да преме, ме едном денес. Единствено што мора да се умре. Нели? Се слагам. Се слагам само што... не знам. Као... Ако не е тоа, тогаш... не знам, има една друга филозофија што јас следам и е користи тоа што го имаш.
И сега ако го немаш тоа, мислам, што едно да збориме ние како е да си го најдеш, да си го направиш живот, кај што ти се го сега не видето уживаш. Ама ја мислам дека тоа е многу ретко. И тоа тоа е ретко. Зашо, ретко е затоа што праша цени на улица и праша го некој како праша ги у столу е дали уживаат у сега не видето. Да. Те разбирам скроз, пошто и уште една работа, тоа што како не сум ангел, не сум светец или било што, како буквално и мене ми беше тешко пред некој време. Имав проблем со кичмата и не мислам дека е тоа едноставно, мислам дека бев како може би физички изморен. И онака што тебе ти у глава цело време, ти мора да буткаш, знаеш? Мене ми беше тапа и за прв пат после некоја време бев како си легнам 7 сат, пошто ми се спи и ќе спиам до 9 сат са вајл. Тоа ми беше мене тешко сам да си го дозволам. Mm. Мислам дека и има такви моменти кај што то не е толку интегрирано, вградано у нас, дека ти ако лежиш си дупката на светот и дека иди скокни, пошто мислам дека и тоа е, нели, као вредностите што ни се даваат на нас многу често во обществото е колку заработуваш, колку тоа, и ти тоа го взимаш како твоја вредност, ме разбираш? Mm. А ти како човек си многу, да можеш да го тргнеш и да бие, пошто тоа го гледав као, ние сме као као под еден чадор има многу ствари, така како Драги е музичар, така е продуцент, ама и сум син, и сум брат, и сум дечко, и сум другар. Сваќаш, како не можеш ти само на еден аспект на работникот да си внесеш цела вредност, ме разбираш? Да, интересно тоа што така се идентификуваш. Да. Ја, например, се идентификувам како предприемач. И само тоа, така? Да. Само тоа. Да. Точка. Да. Толку. А наместо да и така го живееме животот. Да. А наместо, а може да го гледаш како Иван е предприемач кој има свој бизнес, а воедно е водител на подкаст, а воедно е и тоа, а воедно и тоа, а воедно и тоа и тоа и тоа. И кога толку многу аспекти има од Иван, не е само тоа еднот. Ме разбираш? Mm. И тогаш и може би малце сваќаш дека тоа не е дел од тебе тука, е као тука надвор. Као тоа е многу интересно со музика, исто така и со сликарство, пример. Као музиката е околу тебе, ти не можеш да ја фатиш. Као така бранови са. Разбереш? И затоа е многу полесно као музичар да се почнеш да се идентификуваш со музиката што ја правиш. Зари тоа што не е тука. Тука е секаде. Така и као многу често као ја взимаш при срце. А например, при сликање имаш приметано некој црта и се враќа назад и ја гледа сликата. Ме разбираш? Што е? Значи, така и подкастот, ти правиш една епизода и сега, ако го взимаш при себе, така, ќе биде као леле, за нигде сум, зашто има само 5000 views, така? Или го тргаш од себе, го гледаш вака као објективен, као гледач. Сега, ти не си никако поврзан и гледаш као знаков треба малце подоле, може би да би. Свегеш? Ама не се судиш сам себе дека како ти си пропаст, пошто не си сватил. Тука едноставно си као, аха, окей, менуваме како шо тера, свегеш? Или као, го взимаш бизнесот и викаш као, еј, супер, као, ова нешто го правам, ама тука е расипано, пошто свакам дека воедни губам еден тон време овде, као досадно ми овој дел од аспектот, као, може би ке треба да сменам продуктот што го правам и као тоа прави возбуда, пошто тоа тука е сега негде, не е као, вака, него гушкаш и не си ти тоа. Сваќаш? Андре се смее пози камера затоа што со знаков и си од мојот го имав. Овака правеме, зашто ги замарав као, мора да биде сантим два подоле повере. Јепте неја погоди, добра, кул. Али ме сваќаш, Да, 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 ако не успе, како музичар можеш да бидеш терапевт. Не си проша ми го кажа тоа, воедно да бидеш продуцент, а многу слично да бидеш терапевт, пошо првично треба да се напредам мове, за да знаеме што ќе правиме музика, знаеш, кога да е што ти се деше во животот, знаеш. Mm. Да. Така е. Имам малца пракса и за тоа. Да, кул. Да, така е. Не, се слагам, мислам, тоа е... Ке размислам, ке и процесирам се, вероятно, може ке ме смениш, може, ја гледаш, може ке осменам утре бизнесот, зари тоа. Ей, драги, ја решив... Батали все, ќе идам да бидам бездомник сега. Ќе цртам графити по згради. Да, па знаеш, е многу интересно, што мислам дека и некојаш се презаситуваме со активности за да престанеме да мислиме.
А всушност, кога најубавите идеи ни доаѓаат, кога можеш да искочиш и да блееш у небо. И кога да пешачиш. И само да си го пуштиш мозокот да ти тече. И кога мислам дека тогаш доаѓаат во едно моментите кога што ти треба сам у очи да се видиш, да биеш кога сам со себе да се приспиташ и да видиш што работиш, што чиниш, што не чини. И тука да се расчистат некои работи, за после тоа што вистински сакаш да го правиш, да дискочи од површина, знаеш? Мислам на површина, не од површина. И да, мислам дека поценуваме време да... Знам за себе лично, кај што сум бил, као секој пола саат ми бил испланиран, зашо морал све... Зашо јас сум бегал од сам себе? На факултет. 15 саати на факултет. Као... На работа, од 7 саат са бајле до 9, на часови, секој можно местен се у студио, посиди работи нешто друго, иди ова, добро, ајде да јади, добро, нема крај, не знам, у 11-12, доаѓеш и кога некојот штекер да исклуча, само за да не мислиш, само за да не мислиш. И мислам дека ни е потребно, као, тој баланс, као работи и после дај си малца да гледаш од зид и да можеш да биеш окей да седиш да гледаш од зид. Тоа е многу, многу интересно. Можеш да затвориш сам у соба без ништо и да седиш вака и да биеш као. Многу е. Да. Ти ако си соба затворен, на шо мислиш? На се живо дио. Као ми доаѓаат мемории, може би нешто ме мачи, као, мислам дека као осеќам која нешто ми е као... Она, вајда, си медитирал? Сум пробал. Као, јас некој време, као медитираш, она, кој ти кажат, као дека си центард, као дека си во центар и дека си е окей. Она, као, до некаде празна ти е главата, као мислите ти се отидени, као чисто си тука презент, и као нешто има таму позади, нешто што ми чачка, као го осекам, и као многу често ми помага. Например, со луѓе сум нешто ќе се деси и ќе бам као, нешто се деси, као, ми причи нешто сега тука овде. Као, нешто се случи, треба да го испроцесирам. Идам на страна и сам со себе. Тоа е, да. Го правам тоа. Тоа е много добро. Да. Го правам тоа. Таму, до таму сум стигнал. Да. Мислам... Да. До таму сум стигнал, не сум стигнал до тоа твоја ниво на... духовност, за да можам да уживам у секој невијата, ама да. Yes. Нешто друга нека точка допрема? Па да, вајда пак ја кажам, не дека секој ден мене ми е... Да, да те свагам. 100%, ама да, мислам нека е... Мислам нека... Не, мене, ама и обратно да ја можам да кажам, не мене секој ден дека ми е мизерно. Само... Да, нормално. Само, јас сум јавно отворен, зашто сметам дека не се дискутират овие теми. Дошо кај што кажа ти многу се лични работи. Да. Ама од друга страна се мислам дека на секој се случуваат. Да, скроз. Само сменило проблемот А со проблемот Б, ама чувството е исто, мислам дека. Да, и мислам дека е тоа, кога тоа е човечкост искуство, кога може сите да бегаме од тоа, ама кога сите поминуваме низ ова. Да, кога се сеќавам дека и мене ми било тешко да седнам со своите мисли, зашто сум бил исплашен од тоа што ќе искочи од како јас осеќам и што мислам и каде јас мислам дека сум сгрешил и колку јас осеќам дека вредам. Ама некако она таа храброст на почетокот да може да имаме, за може да седнеме да кажеме чекаме се ова нешто не чини и вајда е моментот кога и тоа е еден момент нели она што го зборавме, кога ситуацијата у која што си веќе е помалку понепријатно тоа да се смениш, има може би на такви моменти сме као седнуваме сами со себе и сме као и ова не може вака. Мора да, знаеш, така да. Да, сусекам дека пробам да искажам мислата, ама када ми избега малца, али тоа е да. Добре си. Да. Добре, помен. Окей. Андреко, на колку сме? Отпрли. 2.5 сати, е. 2.5 сати е добра епизод, значи сме имале мове. Yes. Така отприли. Супер. Кажи ми, ти водиш. Да, пробам.
Супер. Добро, окей. Тогаш, ја мислам, тоа не би додало нешто многу друго, се не сакаш нешто друго продискутираме. Па да, шо знам, вајда, го мислам сега последно, али? Некои други прашања за мен имаш? Па да, мислам дека ги чепнавме сите што може би ги имав, као, пак се навративме на тоа за као, бројки и за такви као, вредността, као, како ги гледаме као мотиватори и го разбирам моментот на тоа. Или никош не треба као екстерен мотиватор. Mm. Али мислам дека ово е пак уште еднаш субјективно и као ако може јас некој совет као еве тоа што имаме правено мобете, дека као многу често првиот инстинкт ни е да идеме на надвор да го најдеме решението за нас. Mm. А, мислам дека многу по-здраво, по-тешко е, ама да влеземе навнатре, да бидеме како шо е проблемот со мене, шо е ова шо ме мачи, шо е ова шо мене ме кочи за да стигнам, дока што сакам да стигнам, и шо е ова шо ми вика дека таму треба да стигнам, зашо морам таму да стигнам, зашто е ова тоа што баш јас го сакам, зашо јас искрено го сакам, или тоа што мене ми е наложено така, зашо мислам дека социјалниот статус ке ми се промени ако го имам, здравијето ќе ми се смени или богатството, така како или тие се трите работи обично за кои што плакјаме, така. И као што е ова, што ја го правам и као, да, мислам дека сите си носиме доза несигурности што која конечно ќе решиме да земе да си ги чачкаме малце и тоа е боли многу, како да кинеш дел од себе, али мислам дека на по-добро завршуваме така. Да. Супер. Мислам дека може на таа точка завршиме. Let's go. Фала ти многу за гостување. Фала ти на поканата. Топ гостин беше. Се надам ја бев окей волител. Предобар. Најбоље. Thank you. Thank you. Yes. Завршни мисли имаш нешто или? Па, шаутаут на некого. Што знам. Мислам дека е супер да. Уште еднаш фала ти тебе. Мислам дека може да завршиме, да. Окей, okay. Yes. Тоа е тоа. Yes. Фала ти. Фала ти тебе. Ке лимит ке ставаме да снимајо. Кај што имаш да кажеш брзо, че снима. Здраво, драги. Може брзи прашања две? Ајде, и како три. Како си? Како помина на подкаст? Супер беше. Како препорачувам беше да си дојате на подкаст. Така? Ќе дојеш трета сезона? И четврта. Топ. И петта. Топ. Дека има ке дојаја. Ма ке отвараме секоја сезона. Така, нешто за крај? Супер ста. Фала ви многу. Фала ти тебе.